Хей, Пандамониум радио шоу, сезона 4, епизода број 117. Здраво и добро дојдовте во уште едно издание на нашиот подкаст. Јас сум Дарко Ерис Креч и ова до мене мојот човек Трајче Кейт Активити. Здраво, Трајче. Здраво, Дарко. Здраво, Пандамониум радио екипо. Се надевам дека сте добро. Се осеќам малце кога ти имаш досадено ова интро, веш. Не си ми толку многу... I'm not as enthused. Да. Не, брат, времео некако ме удри на лошо денеска и плюс лошо. Го правим ова трет пат у 6 дена и некако... Токтувам, брат. Се осекам некако така, више малце... Уф. Overwhelmed, слично кој што се осекам со бифот, многу брзо се дешава сварите, немаш време да ти легнати да ги процесираш, ама... Тука сме, уште сме enthused и... Тука сме да збориме пак, да продолжиме да збориме за бифот, да ги даме нашите последни зборови, ако навистина е крај... И да се вратиме назад на регуларната програма да збориме за некоја друга музика што колку толку ја преслушавме периодов. И ако морам да признам дека бевме преокупирани со бифот и целата негативна енергија на интернетот и во музиката и секаде, али мора да се вратиме малку нормално и да се исчистиме од лошото и да гледаме напред и да видиме што следи од музиката. Како се осеќаш ти? Што се дешава? Се немаме видено од завчера. Буквално. Значи тоа сакав да ти кажам. Три епизоди снимани онака од четврток, денес е вторник, се вративме во регуларно и као четврток, сабота и пак вторник. Нема да кажам дека е тумач, ама сваќам дека ќе е многу напорно. Као можам онака само да замислам што ќе биде ако треба да е bi-weekly. Знаеш колку ќе биде тешко? Да. Као тоа си го ставив во главата и си викам: чекаме, као прв пат го ова правиме, три пати да снимаме, у 5 дена, у 6 дена. Замисли, викам, ово да требаше, викам, два пати неделно да се дешава, на weekly basis ме, разбираш, као од секоја недела да беше. Па на Мониум да беше 6 епизоди, наместо да беше 30, кој што е сега. Главата ќе ми прснеш, искрено ти кажам. Нема, гледаш како се осекија ти ови, зашо зборат толку глупости тие што мора да прават по 2 епизоди, не на лошо ме така. И мило ми е дека не треба да правим. Исто. Добро ми е дека имам таман доволно време ми е таа недела да ми легне нешто и не се осеќам под притисок да зборам за тоа. Го имаме Дискордот, збориме таму цело време за ствари кои што се дешаваат на дневна база и таму најчесто ќе реагираме онака можеби инстантно, ама на подкаст мислам дека е боље онака кога ќе имаме неколку дена да ми легне и мислам дека сеа веќе на пример ова како не дека едва и чекам да заврши епизодава сега да ја снимиме, ама нема да ти излажам ако не ти кажам дека ќе ми олекне многу онака колку ќе знам дека после за 7 дена ќе треба да снимаме пак. Пошто исто искрено overwhelmed сум не само и заради тоа, не е само ни заради бифот Стив на себе тоа, ама сваќам дека и нема толку многу музика, таа што има ја преслушавме и ќе збориме еве за неа, ама брат, не знам никако како луѓето сеа се само инвестирани таму, се уште малце се заглавени. Сваќам дека сум уште и ја. И као немаш нешто многу интерес за да и слушаш нешто друго и кога ќе се навратиш, најчесто е нешто старо кое што ти е веќе go-to, а нема да ти е нешто нова музика. И гледам и артистите дека е тоа така, брат. Нема, имавме неколку, као, например, Мјокој Фјучер, пошто го спомнав предходната епизода, као демек дека ќе вади проект, не го извади, на крај ти искучи да биде само некој обичен... она feature со Ти Гризли. One of single, кај што го спомнува тој лайн уствари за неговиот микстейп и брат, ама тоа е уште еден показател за лошата работа на сите хип-хоп публикации и сите социјални мрежи, кога се вадат работите надвор од контекст и сега дека Future имал пишано твит: мојот микстейп е подобар од твојот албум. Сега Future уствари е против Гана. Future ќе дропа на изден со Гана да се борат. А заборавивме дека Фичер дропна два албуми по 25 песни ни помалку од месец дена порано. Јеп. Што и за дел од нив ни и кажавме дека звучи како микстейп Фичер, како онака скрос се вадат работите од контекст. После тоа Гана дропна извади од него лирикс кој што исто ги извади од контекст. Кој го извади од контекст, како онака знаеме дека комплекс е срање, ама овој период само покажува излегуваат на видели на стварите што стварно се трули и што стварно смрдат. Не само на социјални мрежи, него и општо во хип-хоп културата и во хип-хоп светот. Пред се ќе кажам на светски рамки во Америка, но и на други, но и на други места. Уште од самиот почеток на бифов зборевме за bias, зборевме за хип-хоп number, зборевме за некои други моменти, ама како поминува време сега,
можеш да видиш на интернет, без разлика на која страна си, без разлика, можеш да видиш на интернет кој каква намера има. И сваќаш дека повеќето се кликбейти, повеќето се само за лайкови, само за генерирање на трафик на самите постови на нивните страни или што и да е, што нормално, не се љутиме на тоа, знаеме дека така функционира играта. Да. Ама изгледа многу ефтино. Изгледа преефтино, брат. Изгледа преефтино, не изгледа ефтино, изгледа преефтино и мислам дека и многу видливо и онака прозирно како прозирно тоа. Прозирно е, пред се. И штета, штета дека луѓе пак се закачуваат поише на тоа, ама мислам дека барем, ете, и барем тие коментари што ги добивме за претходната епизода, мислам дека повеќе беа позитивни во поглед на тоа дека иако имаше мимс за дека сме OVO Tactivity, OVO Airy и имаше едно легендарно меме кое што го постиравме предходната недела за тоа со OVO кампот сите седнати со Академик, со Мол, OVO Благој тука до нас. Ги чекаме парите од OVO, брат. Реално, invoice 250k. Исто за numbers, исто кој на Кање и на Пушати. Ти викам, као, мислам дека добри беа коментарите, у смисла луѓе го добија тоа што не знам дали го очекувале од нас, ама пробавме и гледавме да бидеме најобективни и да ги заземе тие двете ствари и да даеме некоја перспектива која што може би луѓе и неа гледаат бидејќи се на едната или на другата страна од сето тоа. И мислам дека може и добро е да продолжиме директно од таму, во смисла само ќе кажам едно нешто, претходната и последната епизода која што извадивме беше почетокот на нашиот нов сонадежен нов мини-сериал МК Сцена. Конечно ја враќаме назад у форма, а се надевам дека ќе има македонски артисти кои што ќе вадат, ќе дропаат македонска музика и ќе може да дојдат кај нас да збориме за неа. Збориме за проекти, збориме за нешто кое што е посубстанцијално него ли само еден обичен сингл и се надевам дека ќе има поише такви кои што ќе кидат по тој раут. Гостин ни беше Лука Чомбе, директно од Куманово. Епизодата е out now, можете да ја чуете и на Spotify, YouTube, сите стриминг платформи, кај да не слушате. И добро е тоа. Добро ми беше. Мене ми, например, дојде се онака убаво, свежо, добра епизода и морам да ти кажам, брат, ме натера да слушам поише трап музика. Брат, стварно? Што значи тоа? По усмисла, нови изданија не ми беа, као со други уши, со некоја друга да. Свежина ги слушавме, разбираш, да. Као не е нешто. Сеја, например, као си викам, окей, добро, чим дете од мислам, дете, кажам тоа дека Чом бе помал од мене, ама човек од Куманово, може да ме натера сеја да имам друго уво за трап музика, че е да видам овие шо ќе направат, као шо значат за многу по-големи артисти на светско ниво, ме разбираш и као, онака ми беше fresh breath и добро ми дое. Знаеш во која фаза сме со трапот више? Пред 2-3 години зборевме дека е готов ово она. Стварно влезе во посадина. Да. И не е тој главен звук, иако може би елементите, се уште изгледа елементите така. Од трапот уште се, ама да. Ама не е самата музика главниот звук и секој кога добиеме проект ко We Don't Trust You или ко Ghana One of One или кога добиеме нешто британската сцена што звучи поише на трап, а помалце на дрил, ти звучи многу поинтересно, ти звучи многу посвежо, дека знаеш како останато е само тоа што е под наводници. Не само тоа што е добро од трапот, нема да го кажам тоа бидејќи има многу лоши ствари, ама многу помалку добиваме многу помалку трап проекти добиваме општо, бар тие што се кросовер со мејнстримот. Да. И вреди да се даде внимание на нив кога не звучи се исто. И так. Плюс многу кристално се одвоија. Реџот, реч слеш опиум, слеш да. Што и да е тоа. Отиде во свој ленс. Дрил е посебно, андерграунд трап, лирикал лемонейт, звук скроз нешто друго, како знаеш отприлика што добиваш кога чуеш. Така. Гана, Фьючер, Ки Глок, Јанг Долф, Rest in Peace. No. Тој што да речем таков, не по традиционален, него тој под наводници вистински. Не, по чист, реално да го кажеш. Можеш да го кажеш така, по чист. А пак е на високо ниво. А пак е на високо ниво, да. Екзекуцијата е таму. И за тоа е добро, и за тоа мене ми е добро, и за тоа давам шанса и преслушувам, кога ќе биде еден од 20 албуми таков, ми дава добар звук и ми дава добар момент за нешто друго. Ми дава пример, Гана конкретно, добра песна за opening, ми дава Future, ми дава некој бенгер за на трап журка, не за обична, секој дневна, секој четврток или секој петок сабота низ Македонија. За посебен момент. За посебен момент. Посебен пласман. И тоа okay. Пак, гледаме. Што е добро? Добро е да си има и тоа. Треба да ги има тоа. Топе и тоа. Мора да ги има тоа.
со тоа што тоа не зависи секојшиот проект, тоа може да биде и one-off single или може да биде некој фичер, ама сакам да кажам дека моментот дека се искристализира и таму малце работите. Така. И не добиваме толку многу такви проекти, и тие што ги добиваме се на високо ниво, бидејќи тие се артисти од највисокиот ешелон во моментов. Фер. Прави да те заинтересира и пак носи нешто ново на масата. Може би не е нешто groundbreaking, може би не е нешто што немаме веќе чуено, ама пак е направено со некои твисти да звучи колку толку свежо во 2024 година. Ке збориме за ова, имаме цела епизода да нам влеземе малце подлабоко овие проекти, ама мило ми е дека Чомбет е натерал да се слушаш малце трап со Пинок Фьюши. И знаеш како е, брат? Од секоја музика, од се ти треба промена. Долго време слушаш други ствари. Не е лошо да се вратиш малце на трап, време на време. Една недела онака у годината или три недели у годината распоредени на 4-5 месеци, да ти бидат онака како, еј, оваа недела ме вози ова, ајде, ќе влезам малце поише. И мислам дека ќе има поише такви моменти, дека ти викам, брат, онака доволно, и тоа го имам и порано кажано, ама пак еве, дека добро е да има еден таков проект кој што ќе ти фати внимание и ќе те натера нешто како. Искрено кажувам, ми носи насмевка, не Армани, уште ја слушам, уште ми е уратација, онака три дена после, смешна ми е, брат, ме разбираш, јака ми е, добра ми е, се смеам, со Сара заебавам, не Армани, као, ја почнав више да го викам, ама не у тој контекст со другари или нешто, ама на заебанција, онака поише го користам и добро ми е, брат, добро ми е, као, топе, не знам кога последен пат, македонски проект, барем посебно трап албум има така на терон и ти викам, shout out to the guy. Мило ми е дека го направивме ова. Кој е последниот трап албум кога кажеш така на македонски јазик, брат? Нема многу, така да... Па да. Самото тоа го прави да биде посебно, да се живее во некоја свој лейн. Така. Се навратиме, мислам дека имаме повеќе за зборење. Од последната регуларна епизода останаа ствари кои што... не стигнавме да ги збориме за бифот, работи кои што ако се сеќавате, последниот пат зборевме онака песна по песна, изборевме за самите песни за околу бифот, но на крај оставивме и не стигнавме да збориме, бидејќи веќе долго беше и долго траеше епизодот и моравме да ја скратиме. Зборевме за како последни final thoughts околу самиот биф, дали е завршен, кој е нашиот takeaway од сето тоа и што е следно, како what's next од ваму. Така да би сагал таму да навлеземе чисто само да ги на некој у некој 10-15 минути да или колку и да се. Да, сигурно ќе бидат поише, ама пак како и да е, да даеме не завршни мисли, само мислам да го завршиме тој чаптер. Знам дека ти си готов со тоа. Ја не сум скроз готов со тоа. Бидејќи за мене заврши многу антиклиматично. Преантиклиматично завршиш. И се случи многу брзо, многу работи се случи многу брзо во една недела и како што кажав ми прошлата епизода, уште немаме време доволно да ги процесираме. Да. А треба да идеме on to the next shit. Не иде тоа баш така, брат. Не иде тоа баш така дека ако гледаме вака ретроспективно, Like That се појави, после 2-3 недели се појави, после 3 недели се појави Push Ups, после 3 недели или 2 недели се појави Euphoria, имавме тука време за зборење, ми време се случи 7 minute drill. Се што се случуваш, имаше бар по минимум една недела од стварите да може да реагираме на нив, освен так. Извинувањето на Джей Кол во споредба со My Dear Little Later, кој што се случи после два дена, кај што уште ние немавме зборено за проектот. Ако дојавме тука во вторникот или средата, моравме да збориме за извинувањето и за тој потек на Джей Кол. Така да имавме многу време да ги процесираме работите, да збориме за нив, да ни легнат, и имаше момент да се... хранат едно од друга на некој начин, како да кажам. И мислам дека тоа го мислеше Дрейк кога го кажа моментот Демек ју Burn This Shit Out. И така е. Дека имаме сега 4 песни, 5 песни излезени во една недела, што треба да збориме, на што треба да се фокусираме, голем дел од песните се поништија сами себе, бидејќи немавме доволно време да ги спроцесираме, или имаше работи таму кажани кои после 3 дена више не важеа или слично. Го зборевме тоа преку наната епизода, проверете 2 сати 45 минути збориме за сите песни кои излегоа од тој во тоа растојање од 7-8 дена. И онака, и стварно мислам дека е прекратко време, добивме премногу музика, и знаеш како е, ке издиши ова, уште не е скроз падната прашината, уште не во воздух летаат многу работи, и не се знае ништо. Единствено нешто што ме натера да стварно да мислам дека е готово, е тоа што Дрейк го постираше на Инстаграм,
Шо, брат, не знам дали да се сложам со тоа, не знам дали да ми се свиѓа или не, као потек, најискрено ти кажу. Па, и мене не ми се свиѓа, ама мислам дека за мене и сакам да биде готово, у смисла дека, знаеш како... Зашто, брат? Поглед... Ти беше тука за биф, ти беше тука која зборевме, ја не беше тука за биф, ти беше тука за биф. Сум. Шо се деси сега? Ба, мене више не ми е ово, не ми е делото од тоа, брат. Као работава е дека бифов потекну е од две различни ствари, не е од кој е подобар или што, туку кој е... Го зборев тоа нема навлакам назад. Нема се. Кажи го, кажи го, на што мислиш? Не, па не у смисла како знаеш како, не е кој е подобриот артист, брат. Туку кој може да извади и сеа за кој ќе искоча стварите дека се точно. И тоа моментално се дешава. Твитер си го прави своето, сите се претворени сеа у она инспектори, бараат ствари, прават conspiracy theories, искачаат CCTV footages од нешто. Се појавуваат некои ексторшенс, онака кои што профили, кои што бараат, конкретно има еден, може и ќе го спомнем и тој, ама не ме интересира више тоа, брат. Ако има више музика, ќе се навратам на неа, ама сега да седам и да го читам секој Reddit пост на двата сабредите, и кај Kendrick, и кај Drake, брат, не е тоа, ме разбираш, као премногу е one-sided на двете страни. Нема златна, нема средина никаде за тоа. Не знам, не сум наредит и среќам сум дека не сум тоа. Тоа сам да ти кажам, ама нема од каде веќе, нема, освен тоа, освен артистите двајца веќе моментално ништо не прат. Drake. Ама чекај брат, моментално ништо не прат, пред една недела беше The Hard Part 6. Тоа сакам да ти кажам. Ништо не прават, брат. Не, тоа сакам да ти кажам. Смени стандардот, чекај малку, се смени стандардот. Ќе зборевме саатот, 17-18 дена зборевме, 15 дена. Зборевме преходната епизода рековме, таа пред неа рековме дека нема да збориме дека не добиеме нова музика, као се живеевме ни у нормален свет, само имаше по една дистрака на секои 2-3 недели и тоа е многу добар ред на фаќање на музика, го Фер. Држи тука да тлее, да е жешко, а пак да има и простор за други ствари, да може да слушаш друга музика меѓу време, да можеш да правиш други ствари меѓу време, кога ќе дропне тој ден да се посвети на тоа, следната епизода да е посветиме на тоа. И он to the next one, како што и направивме за преходните песни. Yep. Види како се сеќаваш. Кој излезе Like That, ние зборевме за целиот проект. Da. Плюс Like That. Што е следно? Кој излезе 7 Minute Drill, односно проектот на J. Cole, извинувањето на J. Cole, не беше само одредена една песна. Дека нема ние што да збориме за една песна 2 сати тука. Fair. Сега се деси тој проблем оваа нерала. И најверојатно е готово, како што кажи, и ти може би се слагаш дека е готово. Јас не се лјутам дека ако е завршено, не се лјутам дека е завршено. Само поради тоа што се осеќав overwhelmed и стварно burnt out од целава ситуација. Ама се сменија сега работите, викаш ништо не прават, Kendrick го немаше нигде 17 дена. Предходно, сегаш. Не знаеме што прават, ако гледам тоа Drake шо... се смени многу. Апсолутно. И ја и со тоа имам проблем, дека како бифот не е више биф, и може би звучам како стар човек, ама... Тоа е мојата станца и нема да се валја да се смени, не барам убрзо време. Работава е дека... Ако идеме по тоа Drake што го стави, мислам дека као сам на еден начин си има кажано као окей, готово е, добро е. Мислам дека и генералниот консензус помеѓу и фановите и помеѓу луѓето, мислам дека као и тоа што се збори е дека the beef might be over, дека као готово е, и мислам дека можеби работиви имаат и излезено, плюс тоа дека имаше веќе и физички луѓе повредени у сето тоа, иако можеби не беше директно поврзано со Kendrick и со Drake, поише има луѓе муабети дека повеќе е поврзано со EXO и со Drake, со пукањето кај Drake и тоа што се дешаваше, дека имаше и амбуланти и дека беше a fucking crisis неговата куќа. Мислам дека како луѓе сваќаат како okay, this is going too far. Не сите луѓе го сваќаат ова на ист начин, и секако имаш луѓе кои што се лево и десно од тебе кои што нема на ист начин да го сватат тоа, кој што ти го имаш сватено и не можеш да им го пренесеш ти тоа, и може некој да направи и да посегне по нешто. И мислам дека им валја имало една како... Сигурен сум дека имаат зборено. Кој што имаат зборено предходно, мислам, предпоставуваа луѓе дека збореле предходно уште пред да почне бифот, мислам дека имаат и зборено сега. За предходно сум сигурен дека имаат зборено. Сега дека и Drake има лайн у Family Matters дека имаат зборено. Сега сум сигурен дека имаат зборено, пак и си имаат кажено као оке, бидна шо бидна, као what's done is done, ако некад се крене нешто пак оке, ама сега за моментов као дури не се смири ситуацијава, пошто не знаат и они кај све киде, и мислам дека може би има направено некој муавет као да е оке. TDE Punch каже исто така, Top Dog каже дека било good battle, let's get back to business.
се го најави компилационниот албум за Тиди, ме разбереш, се го искористи како плаг. Кој кура топ дог да каже дека е good battle, бе, брат? Ама good battle беше, како и дае, брат? Ама чеки, шо е моментот, брат? Па не, луѓе фрлаат, не брат, фрлаат пажинат, како и дае. Не, ама кој е топ дог беше спомнат поише пати од Дрейк беше спомнат. Како може он да каже дека е крај? Не вика крај, вели дека била добра битка, брат. Што сигурен сум дека он на кој пиша, не тоа го пиша кој да даде Hard Part 6. Па сега пак сега пише дека е готово. Последни пред 2-3 дена. Као, ама не, него не следам, немам појма што има пишан, тоа го видов и дека си го плагна. Него следам ја, брат. Курке ми е топ дог да го следам, да му ева мајката да му ева. Топ дог ќе кажува, брат. Не дека кажа, ама мислам дека тоа е генералниот консензус помеѓу луѓе дека има завршено се во ова. Ако се деси повеќе ќе бидеме тука да збориме за се до тоа, ама сега кога што стојат работи, не мислам дека кидат некаде, барем for the time being, бидејќи има премногу работи кои што треба да се unfoldнат, брат. Као тоа го зборевме и ја уште сум на истото мнение, брат. Као многу работи беа кажани, кој што кажа, многу работи се у ваздух и стоја таму и као чекаме да видиш што ќе се деси, нема веќе што да се врати. Мислам дека Дрейк си го направи своето, Дрейк си го направи своето у поглед на тоа дека врати и адресираше све што има кажано. Ако некој треба да врати е Кендрик, искрено. Ме разбираш? Не знам, брат, ја тука имам многу измешани вакво. Од една страна за добро, за моето добробитие, сакам да е готово и да не се замарам више со ова страна. Дефинитивно. Од друга страна мислам дека и двајцата исфрлија многу работи и ако имаат што да кажат, кога што викаш ти викаш дека Кендрик има, ја мислам дека двајцата имаат. Кендрик има да адресира ствари, не знам што има уште да каже за нема ништо да каже, брат, нема никаде да го спомне ова, ме сваќаш ќе се забори овој, тоа не беше неговата тактика. Ако не шуте за некат на виделина, ќе видиме што ќе се деси. Многу малце време поминато. Истото важи и за другата страна. Ако они си имаат слушнато и си имаат кажано доста, што е доста, тогаш брат излеговме ние најголеми кретени. Да, најголеми морони изгочивме фановите. Вратете ми го времето, вратете ми ги сите саати потрошени ново. Факт. И кој вебе и Top Dog и PG Lank и Dave Free и Kendrick и Drake и жена му и да, и жена му и беби мамата и децата ни ми сите као. Као онака чекај малце, буквално ќе исклучи на крај. А Тони утре са вајле, вклучува Pandemonium Radio и why Iri say fuck me for? Не, буквално ќе исклучи на крај, на крајот стори беше шоу. Е, па... не сакам да биде така, брат. Не ја не ќе да биде. Чекај малце, не сакам да иде на убиство, ама не сакам да биде вештачко шоу, брат. Да. Последно не шоу со лаги и со глупости кажани од двете страни, брат. Тоа. Ако е така, ќе бидам многу разочаран. Ако е вака и заврши како што заврши, fair. И пак не се сакаат, ќе биде по-реално странје. Okay, без разлика, да. Кендрик победи, окей, доволно е да заврши да. Тука. И ако да. Мислам дека не треба да заврши тука, дека остана многу, како што кажав, останав место као и? Она беше баш као... Буквално, нема... Као изфрливте се на вакво и? И тоа се изфрливте за 4 дена, или за урокот 50 сати беше од 616 до The Hard Part... Да. Six, као од петок попладне до недела на полнок, по наше време, као. Fair. What the fuck, као, чекай малце сега. Се инвестиравме толку за вака да заврши. Како заврши, кажи ми како заврши. Ништо не заврши, со Not Like Us заврши валја и мислам дека тоа баш и тој момент дека, види сега, луѓе може и мислам дека окей и фери да се каже дека Not Like Us тоа што го прави моментално со бројките, си го прави своето од секој ден. Ден за ден е појака, мислам дека и веќе на петиот ден има и буди, има турнато неколку рекорди. Fact of the matter is, пак е поврзано со Drake, пак е поврзано со Disot и немаше да биде толку голема. Чекай, мата ти кажам, казамо Hip-Hop Numbers и Dissected Podcast, што извади за стат. Добро. Прв, соло, хип-хоп хит, со три верса, да биде на прво место на Billboard, после Black and Yellow от Wiz Khalifa. Тоа го видов вчера. ESPN Stat, брат. Не се нормални, брат. И двајцата ти ги ебам. И Hip Hop Numbers и Dissect Podcast, брат. Тоа само ќе ти кажам. Wiz Khalifa? Fuck them. Ама Wiz Khalifa? Goat. Брат, Black and Yellow? Classic. Многу пцујам денеска, ама некако сеја ме пука тоа дека кажа дека и ке се слушнале ово она, ме пука за нервозата, у ствари, сум се лјут сам на себе дека толку се вложи во ово. Долго време веќе да. Потполно те сваќам. Hip Hop Numbers да ми каже дека е прва соло песна. Хип-хоп артист со три верса, што е на прво место вакво, брат. Не, нема брат. Врска тоа, дали е со два или со три, нема врска. Ауто дари поентата на статот, дека мора да се даја некој стат на хип-хоп намбрз да биде као да има релевантност постот, ме сегаш. Фактот на целата приќа да го најде, дека е Кендрик. Може би ке беше прв продуциран од DJ Mustard, изваден тој датум за да биде прво место, ме сегаш. Значи, измислување на статот, само да...
Да, никой не ги дискредитира бројките. Прво место, трето место, второ место е Томи Ричман, пето, шесто место Family Matters, после тоа е... Јоп. Три песни на Кендрик се топ 10. Да, да. Една песна на Дрейк, нормално дека во една нерела ги извади тие песни. Нормално дека ќе бидат, ќе видиме колку ќе бидат за неколку недели. Кога фановите ќе престанат да ги стримат на репит. Ќе видиме колку од песните и кои да? Песните ќе останат со... Со реплей велју вистински и кои ќе останат на место дека што треба да останат. И која ќе има поголемо значење за 10 години. Да. Не викам дека Влад Лајкас секако ќе остане, бидејќи не може да има толкав пик во еден момент, а да не остане. Ама од друга страна, знаеме што се случува со песните што стигаат таков пик у првиот ден. Ќе видиме. Остана време да помине. Е па види сега, тоа е на пример, тоа е другиот момент, брат. Колку може ова да се вози на сето тоа? Not Like Us, нели, Song for the Summer, Hit for the Summer of Ona. Луѓе не сваќаа дека е тоа премногу Калифорнија Тинки, дека е премногу базирано таму. Не мислам дека толку многу ќе има огромен wave кај што ќе го извози целово лето. Лево летово е предолго. Ќе видиме. Предолго е, неќам да зборам и неќам да добидам тоа, ама сакам да кажам, ќе видиме како ќе биде и може да се навратиме во август или у септември и да збориме за песнава дали ќе... Дали уопште ќе биде овде и дали ќе ги поставува бројките кои што ќе ги поставува? За овде сум сигурен дека... Не сум сигурен, ај ќе видиме, ќе збориме август. Ќе видиме така? Збориме август. Ќе видиме така. Ама како и да е, за првава недела за од која си искочени, факт е дека ете, има number one, прв number one, прв соло number one на Кендрик, кој што воопшто во таа негова долга кариера, на крајот на денот е дис за најголемиот рапер на светот. Ме разбираш и како нормално е. Нормално е, луѓе не го сваќаат тоа дека тие бројки не се стримани само од Кендрик фановите, туку се исто така толку и од Дрейк фановите, пошто мора да чуат што има да каже. Тие исто така две фан бази, луѓе не сваќаат дека многу се интерполираат меѓу себе и се многу заеднички. Као не можеш да ми кажеш дека е специфично нешто ако си Кендрик Ламар фан. Ме разбираш? На крајот на денот е вториот најголем артист на светот. Како ми ти специфично нешто? Па брат, ја, мене ако ме прашаш, веќе не е ни толку многу ниш МФ Дум да слушаш со интернет култура, бе, брат. Децава више сите го знаат, брат. Ако си дете, ако имаш 15-16 години и на овие фанпейджови што си на Инстаграм, што ги билдаат тие рапери, што се ниш, не е веќе толку многу. Ниша за некој, ама само да ти кажам, не можеш да ми кажеш дека... In the grand scheme of things, брат, е ниш. Е ниш, ама за нив не е, пошто они живеат у многу мал простор, брат. Тоа сам да ти кажам. На интернет. Слушај ме, на интернет, тоа сакам да ти кажам. Ке негу клас или ке негу генерација, кој го знае МФ Дум? Let me talk my shit. Работава е дека Кендрик е пак на крајот на денот не е мал артист, брат. Како да е, брат? Е огромен артист и работава е дека се... Big 3, it's just big me, као. Се прават големи компарации кога е некој... И сами го ставаа за таа андердог позиција. Кендрик Ламар никад не бил андердог. Работава е само што Дрейк има многу голема, има удрено до многу поголем број на луѓе, бидејќи заради музиката која што ја прави. Тоа е единствената разлика. А на крајот на денот бројот на хип-хоп фанови кои што ги имаат двата се исти. И работава е дека нормално е да има обратен контраефект, каде што многу поише луѓе ќе го слушаат Кендрик, пошто на крајот на денот е тој кој што пробува да го скине најголемиот артист. Ме разбираш, тоа е исто сега кога да споредуваш бројки на Killshot од MGK и од Eminem. Ме разбираш, таков момент. Не велам дека се тие баш вакво, ама у смисла као, окей, не дека некој очекуваше Дрейк да победи, ама Дрейк е де-факто по-големиот артист. И сега, например, Кендрик, која ги да задава вакви блоус, кој што зададе, е нормално изради тоа. Не сваќам зошто луѓе се изненадени од бројкеве. Збориме за двата најголеми артисти на светов. Дали сте нормални? Сите ги слушаат песни, ме разбираш? Сите и тие што немале мислење до сега на Кендрик и на Дрейк за оваа ствар имаат чуено, имаат чуено песни. Не, работата со Not Like Us излага од... Не е више DC Beef песна, брат. Она е по-голема од тоа, у моментов. Fair. Има на TikTok, има на Instagram, ја пушта по клубови. Си го има својот момент. Се пушта ваму, се пушта таму, нормално да има повише стримови. Таа не е више песна што е као стримана само од фановите што се инвестирани во овој така Beef. Да? Ами се тоа се поремети после... Устори, моментот на вадење на Meet the Grams и Family Matters, се тоа се поремети. Го зборевме тоа прошли пат, видовме каков шифт имаше, кои фанови, кои ботови, каде почна, дали ботови или нубови, или real life, вистински луѓе што се понашаат ко ботови, како се понаша на социјалните мрежи. И сигурен сум дека, брат, може сум грешка, ама верувам у тоа дека тоа ми беше мојот најголем проблем, тоа го сватив кога се деси со The Hard Part 6. Колку дислайков имаше песната, сватив дека стори
луѓе во фанови на Кендрик, што се изгорени Кендрик фанови, Кендрик стенови, се на мишени. Мислам нека голем дел од нив имаат на репит, многу голем дел од песните, она на репит скрос фул, и се активни многу на социјалните мрежи, и во лајкови, во дислајкови, во тие ствари, што не можам да го одземам тоа, тоа е нивно право, што сакат може да прават, не е ништо нелегално или нешто такво. Али ќе видиме, тоа сакам да кажам, ќе видиме од бројките, ќе видиме од песните која ќе остане. На тлека се единствената што моментов има издржано толку и си макренато толку високо. Јас сум изненаден од Family Matters, брат, бидејќи се три песни во едно, сидам изненадив и дека чиме 6-7 место на Билборд, значи дека има луѓе што ја рокаат. Ќе видиме кога ќе помине време, малце време, 2-3 недели зборам. Што ќе се деси со сите песни? И пак од кога почнавме да гледаме Билборд? Ја и ти, од кога почнавме да збориме за Билборд, ја и ти, брат? Тоа сам да ти кажам, не се задржувам таму, брат. Пак и поп намбрс, брат. Од кога почнавме да збориме ја и ти за Билборд и за... Кажи ми, да. И кога сме зборале за First Week Sales, кога сме зборале за тоа, и кога сме зборале за Дреги, кога сме зборале за For All The Dogs или Mr. Moral, кај сме ги спомнале бројките? Да, да. Од време на време само сме ги давале како показател за нешто. Ова може да се гледа како показател за нешто, ама... Од кога, брат? Не бе фер, ти викам, пак на крајот на денот останува тоа дека Надлайк Гас, што каже, го има надминато тој момент од само една трага која што е као последниот блоу на у Бифов моментално и као окей ми е, иде таму кај што иде, ќе видиме како ќе биде, бројките се едно и работава е дека, ете, нели, Дрейк беше the numbers guy и луѓе го користат тоа, бе, ја сваќам таа целата вакво, само што е... Иде у, не знам брат, мене ми е као онака, ми иде у крајности кај што онака као и Кендрик не можеше бројки, сме знаеле дека Кендрик може да прави бројки, тоа не е никој не го оспорува. Ова е целото тоа подпомогнато дека е такво кој што е. Прејака песна е, нема да го оспорувам тоа. Си го прави своето, ме разбираш. Ќе видиме како ќе се, ќе видиме како ќе биде. Зашто е следно, искрено неам појма, бидејќи сеа се што се дешава само на такви на ти викам на Твитер и на глупости и не сум за тоа и нема да учествувам у тоа, као окей, ќе видам, ќе ми стигне некој твит до мене, ќе пратат нешто на Дискорд, ќе го видам, ќе замежам, ќе превратам очи и ќе продолжам, ме разбираш, ама од тука ако веќе треба да бирам победник, за мене нема clear cut winner, пошто кој што кажа Дарко, премногу ствари ми се у она у ваздух, премногу работи не се адресирани, премногу работи се кажани без никаква она поддршка и без никаков базис и не знам што да мислам, брат, заради тоа мене ми заврши антиклиматично, брат, пошто да, не кеш некој да биде убиен, ама работава кој што идеше кој да тера натака, ме разбираш, као толку беше, као Кендрик е out for blood, сака да го уништи, не кел да биде роден. И као иде натака работата цела и сеа ми е као окей, што правиме сега следно, као што е и што буквално е така, таму е останата работата и не мислам дека има некој clear cut winner, као да кажем и Кендрик Ламар победи у се во ова. Победи, брат. Има one up, тоа е у моментов, ако заврши вака, Кендрик е тој кој што ќе иде на Дрейк у се во ова. Со оглед на тоа Дрейк што го направи некој што постира Summer Vibes Next, не знам што значи, не мислам дека иде у позитива кон него, у смисла на се во ово поле. Опа. Боле у овој момент да кјутиш и ништо не правиш, неголи да ставаш слика од последниот самурај со хорда пред тебе. Брат, не ми е јасно, стварно не ми е јасно, стварно не ми е јасно. Нема потреба од такво нешто, не ме разбираш да, кога тоа го имаме адресирано, работава е дека главниот фокус ти беше Кендрик Ламар. Поишао доволно е тоа што ги шамари овие сиве други на со по еден лайн и поишао доволно беше што ги адресираше пак уште еднаш у Family Matters и што им кажа пак. Нема зашо сеа пак да не е веќе 20v1, брат. Не брат, знаеш ти, ама тоа знаеш како, тоа ние го гледаме така и ти го одвојуваш и тоа нормално. Тоа кажува само за неговата големина, ама ај биди реален малце, да ги сите артисти, големината на сите артисти, почнувајќи од The Weeknd. Добро, не, окей, сваќам. Ама не го гледам притисокот од таму, брат. Не, ама са реално он како се осеќа, плюс пола тие му биле соработници или другари, ако не сите. Да, нема да се преправаме дека знаеме како име на главата и у двајцата и на оној психопатот и на Дрейк, ама... И плюс, колку се осеќа летдаун од сите други луѓе, новинари, други артисти, кошаркари, сите други, ме сваќаш.
Сваѓам, не. На крај така искочи дека е брат. Па тоа се викам. Тука има тој момент малца на cancel culture што го зборев и претходната епизода. А сите тие, извини. А сите имаат бенефит. А сите тие трачеви ќе се извади референс трек за back to back, ќе се извади ова, ќе се извади она, ќе се извади на крај се сведе се на A minor и на TCPD файл, брат. Као. Ќе беше хип-хоп да се извадеше, ќе беше хип-хоп блоу, ќе беше многу ќе беше посилно, брат, да се извадеше референс трака за back to back, ако стварно има или нови allegations за ghostwriting или за така, што тоа ќе беше блоу за кариерата и блоу. Па да, ја колку што знам, Дейлит више не се миристи со Дрейк. Ако он бил тој што ја напишал back to back, Валја требаше да искочи до сеја. Немаше да искочи после неја 5 години, така. Или ако црнците од West Coast, што му се другари на Кендрик, знаат која е керката наводно и не кажуваат за незино добро, што почнат луѓе знаат на информација, потешко да се задржи тајна. Ти мислиш дека некој не може да ја шепне или да ја продае или да ја дае за 100.000 долари или за нешто такво, као... Без... Може ке се деси тоа, ќе видиме, ама многу малце време на поминато и ништо нема од ова легнато, па ке ти кажа. Океј сум да заврши, за мојото добро. Не сум океј да заврши... Да, од хип-боп аспект ми е лошо. Гледано од Дрейк страна, дефинитивно, од страната на Кендрик сум океј дека јавното мнение да, е дека сум победник. Ке искочи он топ, дефинитивно. Тактиката успеа. Она, како се викаше... Као се викаше, она, германско на цитичко на која напаѓа. Нема везе, на брзинка. На брзинка го Blitzkrieg? Се... Да, Blitzkrieg се деси. Blitzkrieg, добро. Не адресирав ништо, си го кажав своето. Двајцата излажавме многу. Односно, ќе видиме кој колку излажал. И онак. Не знам, ја Дрейк не го свекам, најискрено ти кажувам, брат. Сајаш да Кендрик е нацист? Не. Блек Месаја, брат, немај така да збориш. Реално. Реално, ослободителот. Океј сум, брат, ти викам. Не, не веќе... сум океј, ама и не сум океј, у исто време. Разбирам, и до некаде и мене ми е така, дека стварно, кога ќе размислиш многу антиклиматично, зависи кој како ќе пратиш, кој како ќе прашаш. Например, ја, ако хип-хоп фан, ти викам дека ова е антиклиматично, да прашаш слуги кои се Кендрик фанови, дракаат на ова. Не, ама гледай, брат. И перспективите се различни. Ама нема врска, брат, ние као фанови. Као фан ти може да се осекаш победник или поразен, ама ќе видиш ќе помине ова за 6 месеци и ќе се вратиме на ова, ќе збориме. Бив една година покасно. Ќе збориме за една година, сезона 5. Може? И ќе збориме истори што си има децони, кои биле последиците и што тоа излегло точно, што излегло невистино и која била поентата на целиот бив, дека сега академик става скриншот, хип-хоп won. Не, брат. Не се слагам со тоа, и кога се зборевме дека хип-хоп избег, не се слагам ни со ова. Кој хип-хоп вон? Шо? Ху вон, брат? Кендрик вон, окей. Хип-хоп didn't win, брат. Зашо мислиш дека не победи хип-хоп? Што е победата на хип-хоп? Бројките на билборд? Не, мислам дека добивме пак песни, брат. Пак луѓе го направија да биде... Кој песни? Ке видиме што ќе остане тоа, тоа сакам да ти кажам. Биде кремски, добивме песна, брат. Не. Муабетов ми е, знаеш како? Поише од културолошки аспект. Знаеш како? Се врати тоа да се пуштаат дисови преку други луѓе. Мене ме натера да идам на paperchase.com, брат, да барам песни од овие, брат. Добро. Се појавија CDQ, HQ верзија. Чекај малце. Од тој аспект. Чекај малце. Еве, збориме дека е завршено. Колку ќе направиш тоа пак? Ке се врадиш, па, ке Лери Джун, брат, и нема курда те боли за ништо. Па нема. Ама тоа ти викам, на момент ме врати онака кај што мене ми е sweet spot за хип-хопот и заради тоа ти викам, јако фан, мене ми беше тоа во тој момент многу интересно и многу мило онака како се деша. Не е дека онака цупкам на нечив гроб или се радувам за нечив даунфол, без разлика, ама од тој аспект мене ми беше добро. Од тој аспект. Хип-хоп was back and was good for a week. Буквално тоа го кажав. Тоа го кажав, брат. Беше good for a week. И мислам дека и така и ќе биде. Ама работава е дека, знаеш како, барем се покажа дека кога ќе има вакви моменти, дека може се уште да биде интересно и може да биде компетитивно, бидејќи пак вади, знаеш она, вади a different beast, као пак луѓе, ако до сега го немаат виден Дрейк, као од кога беше back to back? 2016-2015? Може погасно е, у ствари, извини. Ама, како и да е, значи, Дрейк, може би луѓе него ни знаат увако формат, може би, например, знаеш, као луѓе ки имаат и друга перспектива сега од бифов,
го имаат последен пат проследено со вакво, со пушати сега пак. И знаеш, онака добиваш пак и уште еден момент, исто да не збориме, брат, ова е генерацијски момент кој што мислам дека ќе остане да се збори како и да е. Клеш бил на титаните кои што се Кендрик Ламар и Дрейк, брат. Да не го забораваме тоа. Не смееме да го изоставиме. И добро е дека се деси, пошто ако ништо друго, мислам дека е време да ја ставиме ерава, брат, позади нас. Тоа сакам да кажам. Ако ништо друго ја го кажува крајов на ерава, брат. Овие треба веќе полека да идат у својот залез на кариера, брат. И се надеваме дека и Дрейк ќе му стане лекција ово да прекине да прави музика која што ќе нема да лепи или ќе треба да е пласирана на одредени места, пошто не треба више да го прави тоа. А веро, треба више референс трак. Ај поише од спремен да вади многу сериозни песни кои што усвари ги видовме и на Scary Hours верзијата од For All the Dogs, па и на For All the Dogs. Пола, да. Така да се надевам дека ќе биде learning lesson, ме разбираш? Се надевам дека Кендрик ќе исто така ќе направи, Кендрик ќе вади нов албум. Мене ме интересира еве да видиме како ќе биде тоа, што ќе се деси Кендрик сега кога ќе извади албум, брат. Дали ова ќе се трансферира, некако ќе се трансферира таму? Дали не само у бројки, туку колку луѓе ќе пратат ситуацијата што ќе вади? Пошто ја мислам дека Кендрик ако извади сега, за брзо време, мислам дека ќе се осети тоа, ќе се пренесе тоа внимание кое што беше на бифот, ќе се пренесе у неговиот албум. Дефинитивно. И треба да се пренесе, брат. Па и треба да се пренесе. Заслужен. И треба да се пренесе. И треба да се пренесе. И мислам дека ќе се пренесе. И се надам, и мислам дека ќе го искористи тој момент за да го направи се до тоа, бидејќи на крајот на денот е fully independent. Веќе и како мислам дека ќе може и ќе биде многу добро и ќе биде добар преседан онака за тоа. Свеж од биф, кај да иде ова, вадење албум, мислам дека и тоа ќе биде тој она моментот кога ќе рипнеме преку ова и ќе забораваме на ова. Ама како и да е, мене ми беше добар момент и онака мислам дека ако ништо друго, ова ќе ми е таймстемп онака за годинава за 2024. Да. Не, не, ки памтиме работи, ја ти кажав, ки памтам сите работи кога ги слушнав и ги памтам, ќе остане тоа forever, ќе остане исто кој што луѓето памтат за некои работи што се имаат десено. Ќе се сеќаваме како сме, кај сме биле кога сме ги слушнале сите овие дистраки, брат. Нема, тоа ќе остане, само што мене не ми е, не сакам, мислам дека не е завршено, конкретно во овој формат може би е. Ами кој е форматот? Беше еден формат, па сега беше друг. Не знам, мене не ми е, кажани се многу работи, а не ми е доискажано, брат. Не знам како да го опишам тоа. Ова, и ми е скроз без знае, знаеш како ќе биде финална победа за Кендрик, брат? Кога ќе ја рейда The Embassy на Дрейк и кога Дрейк ќе биде ставен позади затвор. Пошто ако е вистина тоа што го збори Кендрик у неговите песни, Дрейк треба да е позади решетки. Така? Треба да очекуваме ендакмент, треба да искочат виктим слуги кои што се злоставуваат од негова страна и да кажат, слушајте, овој збори вистина, јас сум жртва на себе ово и ова, затворете го и да се отвори a fucking investigation. До тогаш ова се зборови на празно кажани и не ме интересира детективите на Reddit што зборот седур нема одредено вакво како кога ќе се појави жртва која што ќе каже дека е точно него и кога ќе кораборира некоја приказна која што е базирана на факти. Се до сега ми се рекла казала му абет. Исто кошо не ми значи дека фановите не викат дека ја нема удрено, ме разбираш. Е сега, работава е дека, ете, морам да споменам исто тоа. Има некој лик кој што се појави за Meet the Grahams, кој што е вакво. Уште еден момент кој што правил на дупка у таа, како да ја наречам, тактика на Дрейк. У наративот дека имав информации давано на Кендрик. Се појави некој лик рандом што се вика Ebony Prince на Twitter, поима неам. И кај што усвари е ликот кој што ги има стварите кои што се наоѓаат на Meet the Grahams сликата и усвари е како a full suitcase на Дрейк кој што валјда го има или избацено или го има забораено у хотелот лане во 2023-та некое време кога би имал шоу со Нью Йорк. Човеков ги има земено и сега пробува уствари да екстортне или да ги продае стварите на било кој и се докаже, мислам и он сам имаше пратено видео, деме колку не ми верувате, јас сум човекот и ги покажа стварите, дур вртеше Meet the Grahams. И уствари се вели дека као
Кендрик Ламар не е тој што ги му украдо, но ја ги украдов, ја му ги пратив него и као треба да се извиниш, што шо глупости, имаш некои барања, сега бара луѓе да ги купат стварите, добил отказ од работа. Не навлагам таму, појма немам што кур се дешава, не знам искрено, не ме интересира тоа. Имаше некои моменти со некои disabled person, со нешто, као имаше кажано некој statement. Луѓе мислеа дека ќе е некоја бомба на крај искочи, дека успари збори за дека нема никаков wrongdoing од страна на Drake, дека Drake бил пријател и дека биле фанови, дека бил него фан и дека имале слика и се виделе тоа време после концертот. Ама на fact of the matter is исто така дека пропаѓа тоа у вода реално дека Drake има подметнато информации на Kendrick. Ме разбираш што само фрла уште поише дупки у целата таа фасада, сеа фасада или одбрана како и да е дека Drake го има направено тоа плански. Ме разбираш што на крајот пак одзема уште неколку лајнс кои што треба сега да ги шкртнеме од Family Matters, што не е добро. Мора да признаам дека не е добро. Или од не, да, и од The Hard, да, I Bet It Takes It, yeah, од The Hard Part 6. Као проблеме, ме разбираш, пошто тоа после па се префрлува на кредибилитетот на стварите кои што ти ги збориш. Ако ништо друго, Кендрик да има кажано многу глупости, многу погод потешки работи кои што, например, ако се докаже дека е спротивно, ја лично би барал она, како се вика, не репарейшн, само како би барал одговорност од Кендрик за тоа што го има кажано, пошто на крајот на денот дефамација на нечив карактер. Ама ова става уште толку поише bullet holes на Drake, тоа што има кажано и у тоа што има кажано за и у Family Matters, која што ја сметам за најдобрата песна од сево ова. И како се, ме разбираш, лошо е. It's not a good look. Не знам, не. Тоа само уште толку поише додава на тоа дека Kendrick бил многу поспремен и дека Drake не бил доволно спремен, пошто пак е на крајот истиот момент со пак се повтара истото, како ќе си кажеш да и на почетокот имавме кажано дека, барем ја имав кажано дека Drake изгледа многу поспремен и си има научено лекцијата од Пуша, ама не ми се изгледа дека има научено лекцијата од тоаш. Искрено. Пошто пак ги гледам истите грешки овде, брат. Као не можеш сега, брат, као збориме за хип-хоп, кај што, брат, да се биде реал кредибилитет, сега апла некоја будала, брат, онака, со Pan African знаме на Twitter, што е Head of Security на некој хотел, брат, кај што ти го снимат ланчата, брат, е неговата годишна плата и ти бара 800.000 сега, брат, у биткоини, за да ти ги прати овие сите ствари, за да не искача поише дрт, ти му даваш нему право за да ти ја руши целата приказна ти што имаш створено, што треба да ти биде од клешот на титаните, ме разбираш, као преголема ствар е, зашо не смееш такви дупки да си искористиш, као ако веќе знаеш од кај се во ова доаѓа, треба да знаеш, не можеш да ти прво доаѓа ќе изиграме дека ние му имаме дајано. Не можеш овој да го тргнеш на страна, ме разбираш, или прво таму среди го срањето, дај му ги 800.000 и после кажи ти ги фрливме стварите, пошто после можеш ти сторенца да ставиш од самиот куфер дека ги имаш стварите. Са, ме разбираш? Иди до крај, као иди до крај, plan better, брат. Пак еден, ти кажавме ја и Дар, која ти влезем у ЕНР, боле ке сме. Ама тоа е. Не сме овие от активити, овие ајри, дур не чукнат паричките на сметка. Ама чимна... Вие губите. Ама чимна Ебони Принс му нема чукнат 800.000, значи не му се даваат. Викава си глупи, така е, брат, губи се, а шо да ти кажам, јебик. Ама ме... Пробувам да го плейофнам, ама проблеме. Ме разбираш, као сега се дава шајн на некоја будала на Твитер, брат, као екстортион бейби глуп, but you're getting extorted моментално, ме разбираш со сево ова, као it's a bad look, и не знам шо, не знам, као многу луѓе го користат тоа, многу луѓе го тролаат за тоа. Не е дека има нешто deming information, као оке, знаеме дека има weight loss pills и као вакво, тоа е, јебе га. Не, ништо не алудира на ништо поише, алудира дека бил у тој хотел на тоа време и дека ги пија лапчињава, окей. Али на крајот на денот, ти тоа што го имаш кажано, твојот рибадал, сега фактички е, си го имаш пиштол цртено кон себе. Тоа не е, тоа е лошото у себе. И тоа ти ги,
може да ги дискредитира другите ствари или барем да стави прашалници кај другите ствари кај што, истото тоа го правиш. Тоа е проблемот. Заради тоа мене ми е Кендрик со тоа, со све што го има направено на страна од тоа дека го нема и на интернет и ништо не прави, само ги имаш извадено песните, ми искача као посилен и посилниот у цело ситуација и на крајот, и ет, може ја да кажам дека е победник у се во ова, as of right now. Ако некаде иде, од друга страна, брат, чим привагеш, као, ја очекувам Кендрик да врати, ама ако генералниот консензус е ова дека е завршено, зашо Кендрик да се чувствува, да има чувствува потреба да адресира било од шо, брат? Ја тепал жена, и утре ки да ќе се деси, ки залепи еден шамарин, никому ништо, ме разбираш, нема се смени тоа, брат. Може да се точни стварите што ги збори за што си имаат кажано за Кендрик, ама од тој аспект, од какво гледиште сите гледаат и како се менјаат работите, едноставно тоа станува дека е толку небитно. Тоа сакам да ти кажам. Кендрик уште може да е шлака жена му, ме разбираш, не мора да значи ништо од тоа, што е исто така откачено, ама на крајот на денот никој не го праша и нема толку булет хол со седо тоа и у таа приказна уште и тој наратив што го има извадено, кај што едноставно тактиката му беше подобра, кај што не адресираше ама апсолутно ништо од тоа кој што беше кажано. И јеби го. Тоа е. Како и да е, ја останувам уште на тоа мислење дека Дрейк исто многу добро се води у биф, но мислам дека ова, ако од ова не научи како треба, не мислам дека од има, како пуша требаше да биде само по себе доволно лекција. Ова е веќе најголемата лекција и мислам дека треба мора да научи го онака да не биде толку наивен во сето тоа, брат. Како мислам дека... Не знам, мене ми е тоа многу глупо, брат. Ја не сакам да се фокусирам таму, ама не можеш да го дисрегарднеш тоа, брат. Дека има некоја будала што го има куфирот и ти става рандом видевца онака и ти вика тик-тик-тик. Као ти број ти дава датуми, па тоа сакам да ти кажам. Толку прекинам да зборам Ебони Принце, вика Ликов, како ви објаснам дека не треба да збориме за него. Али тоа е. Мојот takeaway е дека ова е тоа кое што онака е нешто кое што ќе ја дефинира нашата ера, као двајцата великани. Требаше да бидат тројца, ама на крајот останаа двајца, се испукаа меѓу себе. И ете, as of right now го имаме Кендрик Ламар ко победник, кој што исто искрено не ме нешто премногу чудеше уште на самиот почеток, бидејќи ако јас според мене ако го гледав рэп биф, као у смисла барс, лирикс и кој ќе извади боље песни, тука и двајца да ми беа со Кендрик што го имаше тој малце поголем меч, бидејќи на крајот на денот е подобар лиричар, ама ко Дрейк фан, знам Дрейк што може да направи, заради тоа бев толку загран, бидејќи можевме да добиеме две многу јаки и добивме многу јаки песни. Ама отиде там натаму кај што ја не хев да отиде. И сега веќе останува да видиме што ќе се деси со работите кои што се кажани. И ќе видиме до кај ќе иде сето тоа. И може да направиме еден рикеп последна година да видиме. Where are they at now? Имаше едни мемени во смисла као како ќе беше бифов, ако беше као некоја таква серија од 80-ти, као онака аутрото вртат кредити, онака као Drake has taken refuge in his Toronto. Ага и дава као, зашо прават ствари сега, 10 години подосна. Мислам дека и ние би можеле да направиме една година подосна, да видиме као where they at now, што прават, што си има десено. Сигурен сум дека ќе збориме и за двајцата у целава година, значи од сега па една година натаку, сигурен ќе се најдат да збориме на крајот на денот, се уште се двајцата најголеми артисти. Ништо не се менја, Дрейк има и ако не и повеќе има monthly listeners, Кендрик исто така има, мислам дека и поише и двајцата имаат од тој аспект имаат бенефицирано, така да поимана. Ќе видиме, добар момент за хип-хоп, поцртувачки момент, како defining момент, има стајано онака timestamp, како има една точна јасна линија која се има десно овие две три недели ќе ги памтиме онака како рап фанови. Ама мислам дека доволно е да поишот доволно е веќе да збориме за ова. Until further notice, нормално. Ќе видиме што ќе биде. Јас не мислам дека е готово. Можеби во овој формат е. Мислам дека општо не е готово, мислам дека уште има таму многу голема мржња и уште има некои секако прљави работи што треба да се кажат и нема да заврши туку така, брат. Мислам дека сега што не бе сега. Што да следи на следни проекти ќе се збори за ова. Кендрик, дефинитивно. Кендрик верувам дека ќе даде своја перспектива на ова. J. Cole чекаме да даде перспектива на се во ова. Као најwise од сите. Се уште е пичка. Као најwise од сите. И не сакаме да чуеме ништо за него
дорека не извади нешто добро и дорека не е курч, него е тоа што е. И Дрейк исто така, мислам дека ќе збуке продолжи да збори уште на следните проекти, што мене ќе ми биде окей тактика за него, ама не знам дали не треба тоа, брат. Да беше обратно ќе бев лют на Кендрик. Очигледно со тактиката на подпадна под влијанието на Кендрик и оваа блицкрик тактика не му одговараше. И го вире тоа дека Кендрик се тера по своето и дека луѓето не ги боли кур за нишо, не бараат одговорност од него, не бараат тоа. Нишо од него и претпоставувам дека Дрейк сфати дека нема тука поента на кај да сиде работата. Ама ќе се излажам, ќе кажам дека е готово, брат. Освен ако двајцата си немаат нешто уште поише прљави работи еден за друг, ама тоа ако ти дозволиш Ebony Prince или Kendrick или било или Drake да го прави тоа према Kendrick да те блекмејла, тоа значи дека го не сеа за 6 месеци пак не можеш ништо да кажеш. Kendrick може пак да дропне дис да. И ти пак мора да кјутиш. Или обратно да е, нема веза. Ако јас сега да ти викам, ве знам за тебе нешто, ти мора цел живот да ми кјутиш на мене, брат. Тоа. Тоа. А беше му авото претходно, немаат ништо. Не може да е вака, брат. И многу од работите кои мислевме дека се точни, излегува дека не се точни. И многу малце време има поминато. Помалку од 2 месеци има поминато од Like That, така да многу малце време е за се. А помалку од 2 недели има поминато од Еуфорија, така да. Да. Ќе видиме. Ќе видиме. Следна година ќе дојде, ќе славиме роденден на киркичката на Дрейк и на другиот син што го криел, тој третиот. И така. Тоа е, брат. Беа кажани многу глупости, само се смеам и се исмеам со нив, бидејќи имам и ја имам голем проблем со тие работи кои што беа кажани, ја остануваат без реперкусии и се забораваат и ете, кој што кажа, пак се останува на тие на ОВ и ОУС и на вако, се е за мимс, ама тоа сваќаме дека се е за мимс. Епа не е за девојките што се у секс данџенс, туку е за мимс, така? Така, епа тоа е муаветот, брат, епа тоа е, тоа е хипокризијата, тоа се моментите, тоа е како. Не викам дека да беше и да беше обратно ќе зборевме исто. Значи исто, не дека да беше обратно ќе беше подобро или полошо него. Не бе, у ниеден случај пак. Морда мим се, брат. Да, хипокризата. Затоа ти кажав јас дека за интернетот. Затоа ти кажав дека мене ми беше невкусно тоа со да. Whitney shake the rest for me, shake the rest for free, као. Фер. Миме, ама глупо е, брат. Да. Ајде on to the next one. Тоа е, брат. Збореме за нова музика. Ајде. Чија секунда малце. Значи буквално отварам се ја, како сакав да отварам ова, што имам многу спешувано и само ми искача у 13:05, значи пред 15 минути, МВРСВР Don't Play X Johnny Larry БРБ и спотот у ствари РНС направен РНС и LD Pistol Fuel фаците на Тонио Сан. Ооо, ќе збестам, брат. Джон Лилери, the goat. Јако, браво. Ќе збориме за нова музика. Имаме сега веќе, мислам, пак сепак немаме зборено колку, 2-3 недели немаме зборено за нова музика. И у овие 2 недели, конкретно за албуми кои што ќе ги збориме, мислам дека искочи во последниве 2. И можеме да почнеме, ќе почнеме од првиот уствари кој што искочи, кој што е 2 недели веќе стар. Four Bats. Една и пол нерала, да. Да. Four Bats, најновиот артист кој што се појави од нигде никаде, луѓе многу вела дека е Industry Plant, дека се има појавено од никаде. Човекот кој што го имаше тој гимик на ski mask, на тагов кој изгледа како тага, уствари гласот му е многу тагов певлив, мелодичен, R&B, бавен. И музиката му е таква, вајби му е нешто кое што потсеќа многу на тој звук кој што го знаеме и го асоцираме и со Brand 5 и со таквите артисти. Извади албум, а после ремиксот со Дрейк, после трите песни кои што ги имаш извадено, кои што беа популарни на секаден из интернетот, го добивме и албумот You Made Me a Star, кој што кажа Дарко веќе е недела и пол стар. Да. Албумот се вика You Made Me a Star, и не е некој предолг албум, нешто кое што онака ќе ко за прв тест реално кој што кога искочи, мислам дека луѓе одма сите гравитира ако него и го пуштија, бидејќи на крајот на денот доби и Drake ремикс, и тоа потпише и со OVO, ствари за само за тој ремикс,
и многу луѓе беа заинтересирани за тоа што следи и како ќе биде се во ова спакувано, бидејќи добивме као Act 1, Act 2, Act 3, па го добивме ремиксот, и на крајот го добивме You Mean Me A Star, кој што, ја брат, морам да кажам искрено дека исто кој бифов ми беше многу антиклиматичен, бидејќи као го слушнав и сагав да биде добар, искрено, ама не ми беше ништо посебно. И ќе кажам зошто. Албумов е краток, 23 минути, скоро 24 минути уствари, 11 песни, каде што уствари го нема, каде што мислам дека го нема Drake ремиксот, да, го нема Drake ремиксот, ама стои Kanye West ремиксот, кој што е многу полош. Не го очекував ова. Катастрофа е Kanye, бе, брат, овде на ништо не личи, брат. Добро. На ништо не личи, брат, на ништо не личи. И... 11 песни има, едната е ремикс, два скита има. Значи, да, технички има реално 8 краток, песни, реално, има 8 екс, да. 8 дела од представата. Како се вика тие на македонски, тош не ми текнуваше како се вика. Ект? Да. Уф. Нели ова се како делови од представа, ект? Да, ама као, чин. Најверојатно така. Чин нешто. Еден, чин е зборот, да. И одиот, прво има некој интро скитче, и одиот, да. Еден до 8, а измегу на седмото има... Усори, на петото има исто некој скитче, Get Out Your Feelings How. Многу едноставно, многу генерично, текстовите не идат никаде, се онака како nursery rhymes, кои што сваќам дека онака за луѓе можеби ќе бидат, прима мене ми беше досаден, искрено не ми беше ништо посебно. Ова го имаме во многу поише обиди, низ албуми, низ проекти, низ продукција, која што е многу поинтересна, многу поинтригинг, и која што има, мислам дека, и подобри примери, и гимикот е присутен на секаде низ сите четири вакво, и тој низ сите тие први четири песни кои што ги извади, и мислам дека тие четири беа сами по себе доволно. Ако ова беше извадено ко EP, у смисла тие четири што ги добивме онака, да беше многу по скротено, мислам дека и ќе беше и подобро, ама ова не ми е тоа, брат. Луѓе реагираат, не знам како реагираат, но мене ми е досадно, знам дека имаше некои mixed reviews кај нас на Discord. Што али... збораш? Па не, за некои луѓе беше добар, беше класичен R&B, мене исто. Ја мислам дека Харис исто така, мислам дека каже дека него не му се свиѓа, и мене ми е така. Мене ми е генерично, мене ми е многу basic. Ми одзима тоа и дека као и прв проект е, а сите битови му се YouTube битови, кои што и сам тој го има кажано, што мене ми одзима у ствари од тоа. Брат, као... целиот него фондос на интернет, ти интервјуа некои, тие некои твитови, многу анако, уште полошо ти преда се озекаш за човекот, не ти преда се озекаш боле. Таков некој као незаинтересиран момент, некој као полузаебанци, ама предпоставам дека е многу млад и дека... Па предпоставам, да, сигурно. И предпоставам дека и тоа може би пали ке младите. За нас е, онак, многу е прозирно и провидно и... нема субстанца никаква. Тоа е. Не, немам нешто посебно, нешто многу да кажам. Интересен е фактот дека и Дрейк и Kanye се залепија за ова. Не знам што следи и што ќе проследи од смисла од овој момент па надага, и што е следно за 4 Bads, ама нема да кажам дека не гледам талент, како вокалот е таму, ама работава е дека сигурен сум дека може боље од ово, у смисла, ако ова е максимумот што може да го извади, и како што знаеме, и имаме многу, многу, многу голем број на примери каде што од такво внимание се пати многу, каде што онака не можат да го издржат вниманието кое што го имале на првите неколку песни. Редко на крајот, кој може. Редко кој може, и најчесто тие кои што ќе можат си или стануваат нешто многу поголемо, или ќе идат еден албум, ќе извадат нешто и после тоа фоллоуапот ќе биде многу лош. Овде искрено мене тоа го гледам уште на самиот албум, брат. Као мене не е дека не може да ми задржи внимание, окей, ама преедноставен е, и за мене тоа не ми е толку многу добра, многу добар момент. Има песни кои што ми се свиѓаат, не е дека нема. Mad Men ми се свиѓа, која што е као Act 6, ама пак се гледа дека, ете, тој е You Made Me A Star, као демек песните се она, како да кажам, се инспирирани или се направени за некоја одредена личност која што го има направено да биде звезда.
усмисла песните кои што запалеле на почетокот биле направени за неа и тие тоа го направиле него познат. Сигурен сум дека има публика за ова, само ја не сум човекот кој што ужива во ова. Не знам дали бројките како се, не ме интересира, ама знам дека барем до тогаш, до моментот кога ги имаше тие 4 синглови, кога се појави Кање, луѓе гравитираа кон сето тоа, ама не е нешто кое што би го слушал ја. Имам многу боља музика од ваков тип кој што ја би слушал на daily basis, неголи да слушам 4 Bats, You Made Me a Star, искрено. Ти? Не знам, брат, јас го слушав ова кој излезе дента у петокот, кој идев на кај Струмица пред да дропне 616 in LA. Два-три пати го свртев. Неколку песни ги вратив, неколку една или две песни скипнав, дека ќе не ми се свија. За Кање имам измешани чувства и општо имам измешани чувства и за Like That ремиксот и за онака како не знам што пред човекот, ама не мислам дека треба многу да го збориме Кање моментов, бидејќи после Vultures онака само уште поише отиде на ствар на место кај што ја бар него сакам и на место кај што мислам дека не е добро ни за него да биде, у поглед на музика и поглед на понашање. Тоа што ќе ти кажам што нешто не ми се свига. I Hate to Be Alone, песна која гледам дека има некој бас и вака на социјални мрежи. The Christmas Carol song. Е Christmas song и многу ми смета. И онака ме нервира дури. Можеби кога ќе дое Christmas, кога дое декември, можеби ќе ми легне добро. Зимен се кога ќе удре. Мене така ми беше со па да, мене така ми беше со Search and Rescue. И ми беше онака по мрачна песна и ми требаше малце по длабоко поише од кога ќе искочи малце понатака да ми легне, ама не знам мене ова дали ќе ми легне. Не, ова конкретно I Hate to Be Alone има тој Christmas момент што многу го мразам кај песни. Да, сваки. Кич не ми се свија, а од новите песни кои излегоа, значи од Act 4 до Act 7, бидејќи Act 8 е Hate to Be Alone, мислам дека Act 5 There Goes Another Vase ја вратив неколку пати, гледам дека таа има најмногу плейс на тие двете. Мене тие двете ми се фаворити. Ама тоа е тука е негде. Ќе видам, ќе ставам у Сарато, ќе видам што може да влезе за пуштање многу тешко Ептен за opening или за closing, але мислам дека се држиме тука на Act 2. Таа песна зашто ќе остане од ова и не мислам дека нешто друго може да иде кузне колку горе и кузне колку напред. Како што кажа ти, има публика за ова, претпоставам дека се помлади луѓе кои ово може да им биде интродукција во поднаводници R&B или било како да го наречеш овој звук. И може да е добра основа за тоа. Иначе DJ Ron, shoutout до DJ Ron, нашиот пријател од Германија, кој уште дента или утре дента кој излезе албумов, имаше направено многу добар рил со сите семплови од сите овие песни се семплувани од 90.000 R&B песни, нема да кажам класици, ама так, песни од тоа време, што е од исто време добар момент, ама кога видиш колку едноставно е направено, се викаш па можеби не е толку добар момент. Па да, гимики е, брат. Тоа е. Неам нешто што поише, а кажам, сигурен сум дека ќе има луѓе кои што ќе го слушаат ова и ќе го вратат. Брат, не има многу што да збориме ние као ревју и као први импресија. Има 11 песни, трае 23 минути. Тоа едното е ремикс, два се скита као имаш проект од 20 минути со 7-8 песни кои си да звучат многу слично дена на друга. Јоп. Тоа е тоа, може да збориме overall vibe-от кој ни го дава, тоа што кажа ти. Текстовите кои се скори непостоечки тука, што е добро за неколку песни, ама ова е, мене ми е окей, нема да бидам прегруп према него и да подпаднам под очекувањата и под хајпа да кажам како не деливер на сега со првиот проект. Не, да, не е тоа. Не го гледам како сензација се уште. Окей, ова е проектот, има добри песни, окей, ајде да видиме што е следно, наставно само тоа. Гостам на тоа. Соа не ни може да прави турнеја, не ни може да има настапи. Да. Не знам кај може да се пренесе ова со 7 или 8 песни, брат. Ова е поише од доволно само да генерира уште толку поише бас за неколку артист, за да почне нешто посериозно да работи и да најде некои солидни R&B продуценти кои што ќе може да го негуваат овој стил на продукција и да извади ствари. Кој што, например, Brent Faiyaz го има. Brent Faiyaz, тоа е неговата јака страна. Има многу јаки инхаус продуценти кои што продуцираат ваква музика. И не се базира на YouTube битови. Ме разбираш? Не знам. Али уште една работа ќе ти кажам, Early Beto онака ми е дека не може да биде сам соло како артист. Мислам дека му требаат фичерс, односно он треба да биде фичер артист. Не мислам дека може, брат, да го преедноставно е, брат, предосадно е, преспоро е за да го добијам овој пет албуми, ме сваќаш, као нигде не оди, нигде не носи. Тоа сваќам. Ќе видиме како ќе биде. Има добри лукс, ти кажав,
пак на крајот од денот добиваш врс од Kanye, добиваш врс од Drake. И што може да е blessing and a curse. Да, што може да е blessing and a curse. И ќе видиме како ќе биде, ќе видиме што ќе испадне. Ама да, што е следно е поише онака, она, што е следно, што следува од Four Bats, бидејќи, кој што кажа, многу добро го срочи. Ова не, и мене не ми иде некаде, не знам, ако го видам некој турне, окей, е шоу, некој е мало да направи некаде во некој град. Со ова ме разбереш, као онака, ама тоа ќе е 30 минути шоу. Нема да е концерт. Не може да е концерт, не може да е турнеа. Без разлика бројки да шовелат, не ми е мене такво нешто кое што ќе може да го направи. Ама може би ќе биде добар баз, добар момент за да направи или некако да стигне до некои врати или до некои контакти кои што ќе може да се погрижат за и за и за продукција и за ова и да се елевејт на некако. Сега сигурен сум дека ќе може да се работи на ова и да се крене цело ово уште малце на повисоко ниво и ќе видиме како ќе биде. Ама затоа ти викам Brent Faiyaz го зивам пошто ми е најблиската компарација. А Brent Faiyaz си го прави своето. Ме разбереш, сега докај што има и веќе подпишано човек кој што е под неговиот лейбл и има втората најдобра песна у држава. Не у држава, него на светски. Мислам на светски, не у Македонија живеем. Да, у ни светот е има преголема песна како и да е. Ќе видиме што ќе биде добра тоа, брат. Не, ама ако сакам да ти кажам дека е добар момент, ме разбереш, си го има, си има направено. Си има направено сам за себе и си има стигнато до местото каде што ќе може тоа да го прави и за други. И тоа е добро. Four Bats е нов артист. Brent Faiyaz прави музика од 2015 година, онака првиот проект му е. И уште од тогаш си го работат своето и со D-Pad и Ato прават добро, и уште со Sonder. Така да, it's a good thing. Само ќе видиме кај ќе да се во ова. Мене ми е уште прерано да кажам као, еј, ова е следното, или не можеш да кажеш, ова ќе видиме кај ќе биде. Ама нема да му е лош лук како почне со овакво. Мислам дека овој звук баш може да се прилепи некаде на некој место каде што ќе треба некоја мелодија да се даде нешто и кој некој добар фичер може да се појави. Нешто налеко Дон Толивер, брат. Со прави пласмани мислам дека може да се стигне многу далеко. Тоа е, така мислам ја. Four Bats, You Made Me a Star. Тоа се нашите мисли. On to the next one. On to the next one, да ги поминеме овие албуми кои излегува во целиот овој биф и кој мислам дека ќе си го најдат своето место откако се ова ќе заврши. Следен од нив е One of One на Гана. One of One, Гана. Гана One. Кој си го дропнал проектот онака и чкур не му чуеше за настрана на све. Бифово она не брат, ја го дропам, тој ми е датумот. Тоа е тоа. Устичен датум на нешто што дропна и лани, еден месец само порано. И онака најверојатно тоа му е некоја формула и го дропна онака само нигде. Не од нигде никаде го најави, го дропна. Тоа беше тоа. Како се осеќаш за One of One? Малце е долг. Го слушав, го пуштив пред неколку дена. Не го слушнам на денот на која го извади онака, не можев да го слушам. Тоаш не ми се слуша нешто нова музика. И си викам, окей, ќе му најдам време, ама ќе го слушам. И искрено, кога го пуштив, прочитав тоа што има луѓе да кажат на Discord кај нас и као малце си викам, окей, добро, ако луѓе века знаевме каква е рецепцијата за Gift and a Curse. Као знаевме дека беше генерално позитивна, сите луѓе беа закачени, као fuck you, беше огромна, имаше добри моменти. И си викам, окей, првични коментари беа као долке, малце е репетитивен мит у Discord термини, у интернет термини, као мите, као тука некаде некоја средина, не е ништо кое што одскокнува. И искрено ќе ти кажам, после слушање поише пати и сабајле, онака, бидејќи малце снимаме погасно од ден од денес, искрено се чувствувам и ја така. Некаде тука сум, не ме удри исто, го немам истиот фил кој што го имав од кога го преслушав Gift and a Curse. Ми требаше поише пати за некои одредени ствари да ми легнат и немам толку многу фаворити, а на крајот на денот пак е долг албум кој што го кажав, скоро е саат време, мислам дека долг. Да, 50 минути, 20 песни и онака, има одредени моменти, има добри песни. Еве гледам дека имам сејвното поише. Ќе кажам дека е окей проект, ама ништо посебно и мислам дека не беше толку много title packed како што беше Gift and a Curse. Gift and a Curse ми беше некако по-комплетен проект онака, а и на крајот на денот беше придружен од хитот. Fuck You ми беше хит и пол и нормално е да биде така.
Ќе почнам од мене онака што имам вакво, значи кој што реков 20-50 некако почнува песна у песна не се нешто многу разликува, како тоа е класичен Gunna стил кој што онака вајби мелодичен трап, кај што подпевнува, кај што вакво знаеме Gunna од која искочи, имаше и обиди и за афро и за едно друго, се гледа дека поише и поише гледа да инкорпорира мелодии се до тоа, и тоа е многу повидливо во вториот дел од самиот албум, каде што почнуваат и самите features. До некаде до средина на албумот мислам дека само Праданем Offset го има на албумов, каде што нема други features, и е соло, и траките релативно се кратки. Реално направиме муабет се пак на крајот на денот 2 минути 50, испод 3, сите се некаде скоро испод 3 минути, што е многу интересно. И голем дел од нив не ми се како докомплетирани. Не знам зашто, само ми завршуваат, само продолжува и доаѓа следната. Тоа ми е мене најголема критика за проектот. Ми немаат почеток, ми немаат крај, дека се сите многу едноставни и сите се многу слични меѓу себе. Искрено, ако не го пратиш албумов, ако не си или да читаш лирикс или нешо, да знаеш кога прекинува и кога завршува една песна, не знаеш кај си до албумот, брат, не знаеш до кај си. Мене тоа за Gunna стилот ми се свиѓа, брат. Мене тоа ми е комплимент. Секако ми е слеано, некако све ми е слеано. Мене ми е тоа комплимент дека звучи секоја така една песна. Така нема една па ми нема една што стендаутнува, брат. Точно. Мене ми е критиката тоа што не се добро слеани песните. И тоа плюс. Самите песни една на друга звучат слично, ама многу нагло се менјаат. И како што кажат, и звучат на недовршени, завршува една, почнува на друга многу гласно, многу силно. Тоа ми е најголемата критика. Иначе тоа што од првото до ај не до последно, од првото до 10-та, 15-та движи у еден вајб, мене ми е тоа предност, брати. Мене ми е овој албум не би го споредил со A Gift and a Curse, повеќе би го споредил со Wanna, бидејќи Gift and a Curse беше првиот проект, првиот албум после Затвор, после сите дешавки. Автоматски беше помрачен, беше поинаков, не знаевме што ќе добиеме, мислам дека беше на повисоко ниво од смисла на беше кога мислам дека тоа е најдоброто што може да го даде Gunna, што не значи дека е најдобрата музика што може да има replay value од Gunna, бидејќи го вреднуваме A Gift and a Curse како проект, ама ја не му се враќам на A Gift and a Curse, освен на 2-3 песни меѓу кои Fuck You Mean која пуштам секоја журка. Ова ми е Gunna што јас поише го сакам. Едноставен, иде од прва до последна, движи. Прада демо што кој излезе ми беше голем хит, ја вртев нонстоп. Како влага, колаж, one of one, некто на јахт, what's up, Hakuna Matata, не се сеќавам конкретно, ама као 5-6 песни ми влага на почеток, тоа е тоа што ми треба од Gunna. Не барам ништо поише, не сакам ништо од поише од Gunna. Ова е тоа што ми треба. Нема да кажам дека е најдоброто нешто што ги имаме чуено. Мене, Wanna од Gunna ми е еден од најдобрите проекти последниве 7-8 години. И проект кој е еден од редките проекти кои можам да ги пуштам tap to bottom, да ги слушам и Deluxe изданието, и да не ми смета. Плус беше пропратен со нејзин лайв сет, лайв настап во Лос Анджелес, во Меншен, тоа онако имаше добри моменти тогаш, и беше COVID time, се одговараше таа музика. Сега може малце ми е поспора за овој филинг кој што се осеќам сега, ама искрен ќе бидам, брат, не барам од Gunna нешто кузне колку вау, ова е тоа што ми треба. Другата мана ми е дека е предолг. Се слагам за тоа. Фер. Кој што кажав, ја можам да го поделам албумов онака како на два дела, во смисла едниот дел ми некаде ми завршува, мислам дека и со Blackjack. Да. И после тоа почнува она, има една песна кај што се три доларчења, кај што е Нормани, и кај што онака се менја и енергијата на самиот албум. И од овде почнува онака, како и да се вика таа песна, со не знам како да го прочитам, Dollar Signs. И после почнува Clear My Rain со Leon Bridges, која што е интересно, има интересно, онака пеење, има по други некои елементи. Conscious и The Time е нешто кое што ме потсеќа на Gift and a Curse, каде што не знам дали примете, ама добро се слеани. Ова е единствените две песни кои што се добро слеани една меѓу друга. И тука се стаени, онака намерно се стаени овде за да вакво. Let It Breathe ми е можеби една од најдобрите песни на албумов. Ради Роди Рич. И искрено ќе ти кажам, не ми се верува дека ми се свиѓа Роди Рич од 2024-та. Ми звучи многу свежо, брат. Ама тоа сваќам дека го немам слушано многу време, да. Ова е моето. Тоа што ти кажам и преска. Мора нешто да ти се трне за да ти биде после пак свежо. Онака са бајле, брат, услушал, ќе го слушам, бев до маркет, бев ваму, бев онаму, имав нешто работа, некој, онака го слушав два пати, два сати бев надвор
и успеав два пати да го чујам целиот албум, топ ту бором, и онага втор пат ми доа ја роди реч и си викам, чекај ме маци, и пак ја вратив. Исто ја се вратив се, зачо дите што го слушам уопшто? И викам, добро е, зашо ми на ово ми се свиѓи, само вака гледам роди реч. И се подзаме и си викам, пичко матер, као... Роди речи да вратам, се нема десено, брат. Не памтам кога си има десено, ама ово ми е хайлайт на албумот и ово ми се свиѓа. Ово ми се свиѓа, дека, ти викам, свежо ми е, life changing, и мене тука ми заврша албумов. Овие две, Today I Did Good, Time Reveals, be careful what you wish for, брат. Не може. Дай скради пет песни да збориме. Две минути ја слушнав и ја изгасив, брат. Предолга е, пребавна е, развлечена е. Сигурно има зашо е аутро. Па 6 минути и 30 и кусур секунди е, брат. Тоа памтам дека беше долга многу, брат. Што значи без неа автоматски албумов е 50 минути, брат. Не разбирам. Гледај, они се први импресии, ќе треба ова се преслушува, ама само тоа ше предолго го прави да не можеш да го преслушаш убаво. Боље ќе било више ако ги дава тоа песната да е Deluxe или нешто друго. Забараме Deluxe. Ама вака па шо и пуска да е Deluxe на ова, како глупост? Не, нема. Ја мислам дека и заради тоа One Deluxe од него слушам, пошто има колку 25 песни имаше на него. Партали. Предолг беше. Саат и кусур беше тој, тоа баш боревме. Партали. Дека еден од моите тейковис беше долго To Pimp a Butterfly, као, а To Pimp a Butterfly чим ми е досаден дека е толку долг, од тој аспект, као од Gunna Wanna. Gunna Wanna поише се слуша, брат. Поише Ripley Value има, брат. Не знам како да ти кажам. Не навлагам, не отвараме таа пандорина кутија пак. Ја шо имам стајано вака од мене што ми се најмногу свиѓале песни од целиот албум, ќе ги кажам. Некто на јахт, Праданем, On One Tonight, Back in the A ми се свиѓа, Still Prevail, Dollar Signs со Нормани ми е окей, Conscious и Let It Breathe. Тие ми се стајани мене у Light Songs. Абе, фер. Ја не сте тука у Light Songs, ама знам од прилика што слушав. Тој втората половина и не се сеќавам толку многу, ама... Слагам плюс минус, ти кажат, мене почетокот ми е многу силен, после тоа ми се губи од се тоа. Ќе треба да. Зашо мислам дека ти е силен, пошто после тоа не можеш да ги диференцираш тракеве, брат. Као Праданем ти е уствари као точка, као таймстемп ти е у самиот албум, кај што ме разбираш, као тоа одскокнуме дека знаеме дека беше сингл. WhatsApp исто така тука беше извадена на неколку дена пред самиот албум и као. Не, и првото интро и колаш и One of One се одлично интро, брат, за ваков проект. Првите три песни добри се, да. Ме става на право место и тоа и тоа е тоа што го добиваме од самиот албум, тоа е тоа што сакаме да го добиеме, тоа што јас сакам да го добиеме од Gunna секако, така да. Нема да зборам дека овој албум на годината, брат, ама не ми смета воопшто, ми е ќе видам колку ќе го слушам и колку ќе го пуштам, но сигурен сум дека ќе ставам усерато песни од тоа. Дали ќе ги пуштам, не знам, брат. А вака дека ќе го слушам Tap to Bottom, мислам дека ќе го слушам и мислам дека ќе ставам песни на Vibe и плейлистата тука. Ова е добро за возење, брат. Ова е добро. Мислам дека ќе имаш и можеш да имаш добра вожња на ова. Океј. Не ми смета. Мене искрено дека пак различни она како се вика, не различни примени, ама у различни времења, со различна енергија се Gift and a Curse и One of One. Ова е поише класик Gunna неголи тоа што е Gift and a Curse. Ќе покаже времето, ама мислам дека тоа ова е добар пример за онаа дистинкција помеѓу музичка критика, критичари, кој албум е по квалитетен подобар и кој албум е боље за слушање или за пуштање. Fair. Можам да кажам дека Gift and a Curse беше многу јак момент кој излезе, бидејќи да. Дојдовме Gunna како што немаме добиено до сега. Јеп. Ова е нешто измеѓу тоа и стариот Gunna. Не е до толку. Да. А она како се вика, брат, игнорантен и онака како ептен лесно и се онака, ама пак има тој полабав момент тука. А Gift and a Curse не беше толку лабав. Ама пак има работи кои што ги збори и у овој албум кој што. Да кажам, не е исто кој што исто порано. Така се реминисенти на Gift and a Curse. Реално правиме му обети за тоа дека има ослабнано за неговиот здрав живот кој што го води сега за животот у Атланта, за како е ситуацијата цела. Се збори и овде. Има допира одредени теми кои што онака сакаш да ги чуеш од Gunna и луѓе кои што се уклучуваат албумов да го слушаат заради нив, да види дали ќе каже. Тоа што каже, луѓе го одма го извадија тоа дека као демек I work for my apps, other pay for it, или као и да го кажа тој лайн Gunna, кај што уствари не се збори за Drake, ама луѓе го закачија одма за Drake, уствари тоа збори за некој друг кој што уствари зборел за Gunna лани во 2023-та, некој Бендмен Кеф, немам појма кој е тоа. Ама... Киво. Не знам, искрено немам појм, прв пат слушам за ликов. Али како и да, добар проект. Нема да го наречам, далеко од тоа дека ќе го кажам дека албум на годината, ама
Добар албум. Добар Гана албум. Добар Гана албум. Ке видиме до кога ќе стигне, брат. Самото тоа што нема, треба хип-хоп намбарс да извади некој пост да видиме колку колку посто збори за blowjobs и за имање секс. Бидејќи оној DS4 мислам да ги надмина сите, сите. Да. Тоа. Хип-хоп намбарс врати се малку нормала, брат, и стани од курот на Кендрик и врати се со и ставај на смешни меми. Со добри ствари. Entertainers. И, да. И добри ствари за другите артисти на на сцената, брат. Тоа е. Тоа е. Ќе видиме како ќе биде, ама сигурен сум дека ова за вожњење ќе биде добро онака. Се го пуштиш некаде у позадина да иде ова е добро. Не е нешто на кое што би се журкал можеби, ама освен на Прада не мили нешто тако тоа може да иде дефинитивно у клуб, ама пак е спора, пак ќе биде вормап. Да. Нема нема бенгер ко Fuck You Mean, тоа е. Брат, сако збориме реално, кој бенгер на Гана е како Fuck You Mean? Да. Тој беше one off. One of one. Тоа е one of one, дефинитивно. Fuck You Mean, брат, едно од најдобрите песни лани. Да. И песна која во година со најслаби хип-хоп хитови од можеби од Јако сум жив, брат, онака, беше едно од песните кои го побиваа, кои се бореа да не биде тоа така. Не може да бараме Fuck You Mean нова, брат. Fuck You Mean да. One of one. Тоа е. Pun intended. Да. Тоа е. Следен албум? Ајде. 36 Hours. M. Hunter и Potter Paper. Нешто кое што буквално вчера го слушнав и тоа ми беше преако пресмешно, морам да ја кажам прича. Shout out to нашиот барвер уствари. Емра, братот наш. И они капели. Yes, sir. Идам. Не, се нема вшишено луѓе, може мислам дека го приметите тоа онака. Се нема вшишено кој знае колку време онака caveman style и му идам. Заоше биф од сега сакаш да се освежиш. New year, new me, брат. We outside. Тоа е тоа, брат, летенце и идам, си правам муавет кафенце што ја шоприш како си го нема видено едно месеци кусур вали си правиме муавет. Буквално зборевме дека се нема вшишено од постот која од постот која почна, некоја завраш. Одамна. Многу време има пројдено, како мислам минимум 4-5 недели и си правиме муавет. И ми вика чекај, вика нешто и врташе нешто у позадине и иде таму и пушта на телефон и ми пушта, ми вика ти се свија и ми пушта Гана и слушавме one of one, слушавме нешто и си правевме муа, викам што слушаш друго и ме пушта М. Ханчо и му викам и неа познав песната која е и ми вика М. Ханчо ебе, вика, има извадено, вика, нешто ново, вика, ја, вика, ова слушам, вика, добро ми е. И ама не беше од овој албум, има една песна која што извадена сега од 2024-та, се вика French Tips, која што поише онака вајби, трапиш, добра е и онака ја видов која е, викам че дај видам. И така и сватихме дека има нов албум и го пуштивме и слушавме М. Ханчо и Potter Paper и му викам ова на Дарко, мора му се свија. И баш кога стигнав после дома, кога почнав на работа и го пратив и самиот албум, смисла дека веќе и ја почнав да го слушам. Ја пуштам Two Wise Men и тука почна е фейдот се фрај, Two Wise Men врти у позадина и добро е детек, не у барбершоп слушаш нова музика. Луги има позади тебе чека, адре, ти со берберот си правиш муавет за музиче, детек, не за М. Ханчо. Good shit, брат. Good shit. Знам дека си фани на двајцата, знам дека онака ги поштеваш М. Ханчо и Potter Paper. И знам, онака си пишавме и вчера што како за албуми, ама ток ту ми, ајде, кажи ми како се осеќаш, брат. Кажи ми. Прво шарот до Емра, у 3 саат ќе тебе доаѓам само што ќе завршиме. Да, ми кажа, вика у четвртак вика треба да го шишам. Јави му се пошто 100% го има заборавено ако е. Смириме, вчера зборевме. Исто така шарот до Емра уште еднаш го имаме слушано М. Ханчо поише па дека осим блока. Него еднаш бев многу мамо, може би си инфлуенсер до стари. Многу паднат и ми пушташе М. Ханчо и онака се најдовме на таа линија и ме крена многу ме расположи тоаш. Тоа е тоа. Голем фан сум на М. Ханчо. Ради овој зајбан биф и сите срања, скроз гњов пропуштено проектот, брат. Не знам како, не ми се има појавено, не сум го видел. Што мене ме изненади многу. Брат, и мене ме изненади. Не? Плус и Potter Paper, ме разбираш, ти си човекот што ме стави на Potter Paper, брат. Као... Брат, го имам видено каверов, вајда го стаја каверов, и не знам после како се нема појавено на Pandemonium радио на странава. Бев доста активен на Pandemonium радио. Ми се појавуваа секакви глупости од Академикс, од Hip Hop DX, од Hip Hop Numbers, од сите други глупости, брат, други страни, што бевме, ама вајла ради тоа што бевме поплавени со тоа. Да. Не ми се појави ова. Алгоритмот си го има направено својот.
слушав вчера нешто гана ово на за бидеме спремни за зборање денеска и трече ми ја кажува, викам добро брат, не сум нормално што слушам глупости, дај пушти го ова. Така, ова е тоа брат. 7-8 пати на репит лесно вчера. Fire. Много јако. The best of both worlds, брат, тоа ќе ти кажам. М. Ханшо, спорам повише пати, огромен фан сум на М. Ханшо. Беше на турнеја, ако не и уште на турнеја низ Европа. Жал ми е што немаше да отидам, ама немаше никаква шанса кога да се поклопи сето тоа. Ќе се фати друг пат. М. Ханшо човек кој е рапер, не е рапер, ама е рапер кој пее, кој рапува со многу аутотюн, на многу такви вајби. Дури ќе кажам и гана тајп битови. Сличен е стилот, тоа за мене која направив и прв пат вајби при листата, тоа беше за мене као вајби е Гана и вајби е М. Ханшо, се, М. Ханшо и Нефи Смолс. Баш гледав сеја, брат, мал сайтрек, на 999-та песна сум на Irish Song of the Day, видав вчера Чомбе која нешто постираше, видав дека 999 имам. Гледарката ќе биде денес, најверојатно. Големи ниверсари за мене. И вчера баш... Пичку матер, честитки! Фала. Честитки. Big thing, брат. Скрола вчера... Нека... Тоа се скоро 3 години, бе, брат. Повише од 3 години се. Август, август 2020 почнав, ако не се лажам. Котата Френд ми е првата песна, Волво. Не става музика секој ден. Не е буквално okay. Секој ден. Заради значи, тоа. 1000 песни, сигурно се поминате некои 1300-400 денови. 1300 денови, сигурно. За да стигнам до 1000 песни. Али голем акомплишмент за мене и се навратив сега да ти кажам тоа почнав да зборам, се вратив онака гледав плейлистата што се имам и онака имаот се по нешто. Историјата таа плейлиста е направив да се сеќавам на одредени моменти кога сум слушал одредени песни и буквално гледам песни од М. Ханшо и од Нефис Мос, се сеќавам првата епизода на Пандамониум, албумот DNA кој излезе, сум трчал маратон, сум бил вамо, значи М. Ханшо и Нефис Мос мене мислам многу драги последниве 4-5 години. М. Ханшо го дознав во 2019 во мај. Го симнав неговиот албум со плавиот кавер, не се сеќавам како се викаше сега. Нема факите за збор, ама како 5 години сум голем фан на М. Ханшо и ова ми е да, неколку слушања само еден ден импресии. Ама ми е многу добра зона во која М. Ханшо дана нема влезено, брат. Тоа што мене многу ми се стига е тоа што Potter Paper е рапер и Potter Paper доаѓа од неговиот албум. Кој имаше многу голем комерцијален успех и мислам дека ги го спомнавме тука. Сигурно сме го спомнале, може не сме го зборале. Thanks for Hating се вика. Во 2024 на почетокот излезе, каде што има и со работки со Нефи Смолс. Тука мислам дека нема со М. Ханшо. Али... Го нема овде. Али ова ми е као продолжение од тоа и ми е многу, цел да ти кажам дека ми е многу добра комбинацијата на М. Ханшо и на Нефи, на М. Ханшо и на Potter Paper. Тоа што овој го дава тоа пеење, мелодизирање, аутотюн малце поише. Potter Paper го дава хип-хопот, го дава рапот, ги дава решетките, ама и М. Ханшо влага во таа зона. Има многу јаки решетки овде и М. Ханшо. Тоа ми се свига дека го става дека... на место кај што не било дамна. Он има барс, ама го наков човек што многу поспоро рап. Нема, сум ти го споредил со Larry June. Не го споредил со Larry June поглед на звукот, ама поглед на пристапот. Може да е малце подлабав и онака, ама ако ги слушаш текстовите, може да те мотивира и да те инспирира. И знаеш што збори, не збори глупости. Дефинитивно. Кажи ми ти како се сеќаш за ова, бидејќи мене ова од први слушање ми е онака 10 песни, 29 минути, перфектен проект ми е брат. Да него гесам овде излезе, да го гем слушано помалку. Него гесаш брат. Ама него гесаш брат. Ја тебе ти го пратив кога бев на третата песна и заглавив на неа. И заради тоа знаев, викам чега да ти го пратам тебе и кога ми кажа дека го немаш слушано, дека го имаш пропуштено. Не ми беше јасно, брат, онака и си викам окей. Тоа е тоа. Брат, кој што кажа, 10 песни, 29 минути, перфектен рантайм и добиваш Best of Both Worlds. Ја не сум огромен фан ниту на Potter Paper, ниту на М. Ханшо, ама знаејќи од Дарко и Майк и имам слушано ствари од М. Ханшо. Многу е добро. Певливо е, таман добра комбинација и знаеш како се пополнува таму кај што треба, брат. И како кој што кажа, М. Ханшо може би не е тој од кој што очекуваш бар, само овде има многу добри, посебно такви некои one-linери, кои што се многу специфични. Potter Paper, исто така, феноменален и како продукцијски беше многу силен, брат. Мене тоа ми остана, огромен хайлайт ми остави продукцијата, дека секој бит ми залепи. И као гледам и сега, например, ти е само тука, дека целиот албум ми се свиѓа, го немам лайкнато целиот албум, за да не биде, намерно имам лайкнато само песни кои што
кои што мене ми имаат, мене ми имаат оставено онака најголем впечаток, и морам да кажам дека таа првите тие три песни, Опенерот и следните две, ми се фаворити. Мислам дека тие ќе ми останат мене омилените три од самиот проект, бидејќи и се гледа дека и онака самата плейлиста, самиот албум е направен онака да биде као топ ту бором, и најдобрите ствари се, мислам дека, ги стајани најгоре, и најтие лесно, најлесни што се и најпримамливите ствари што имаат најдобри елементи од сите. И Two Wise Men ствари првата песна, 36 Hours е втората, и Pharmaceutical Dreams, која што мене ми е омилена онака од целиот проект овде. Многу јако е, брате. Сабајле исто така, сабајле сакав онака и со лирикс да го проследам искрено. Само што проблемот е дека на многу, буквално има само 4 песни со лирикс на Genius. Нема многу луѓе кои што ги транскрибирале овие песни. Ама ева дреки Kendrick Beef, брат. Дефинитивно. Ама тоа е, брат. На првата песна M. Hanjo вика демек Potter Paper and M. Hanjo That's Booze and Cocaine. Тоа е, брат. Као добар микс енд меч е, ме разбираш, од два света различни доаѓаат, ама е многу добар микс меѓу себе, дека даваат свои страни, даваат свои перспективи, онака, едното е хероин, другото е кокаин, ме разбираш, едното те крева, другото те спушти, и стварно е и така, брат, као тоа е, таа е, дека М. Hanjo е таков, мелодичен е, побавен е, те спушта, потрепе и берти рапо е, онака, ти се дере на микрофон, има некоја добра златна средина најдено, брат. Ова ми треба, брат. Ова е тоа, кога ќе кажам UK сцена, брат. Не ми е дрил, не ми е ништо, туку ова ми е, брат. Да? Ова ми е, ме разбереш? Нешто кое што е такво, нешто фьюжен, нешто добро. Тоа ми е мене UK, брат. Добар фьюжен на две ствари. Пак се двајца UK артисти, не го реинвентуваат Уилот, брат, ништо не прават ново, ама го вадат најдоброто од себе у многу кратко време. 10 песни, не го тупат премногу, туку ти даваат таман добар тез за што можеме ние двајца. Не знам која е личната конекција, не знам што е, како е помеѓу нив двајца. Еве. Али Fire, топ ту бодом би го препорачал на секој кој што е рап фан, кој што е хип хоп фан, мислам дека ќе му се свиѓа, пошто може да му се најде на Дарку вајби плейлиста, да, ама може и да се најде у нешто кое што може да биде малце и по нетрадиционално бумба, па да е по хип хоп, бидејќи ги има и двата елементи, е многу добро. Мислам дека ќе било кој да го пушти, мислам дека ќе го удри на различен начин, и мислам дека ќе си најде барем една две песни од овој проект кои што ќе му се свиѓаат. Ја барем знам дека имам 4. Тие ќе ми останат онака фаворит. Еве сега читам нешто, албумов е снимен за 36 сати, односно направен и снимен за 36 сати, додека двајцата бриле на Тенерифе. Тоа е приказната. Значи заради тоа и се вика 36 hours. Па дека нешто такво. Сега да видам, ја мислам дека некој продуцент, бидејќи се не ми текнуваат ваки минјата на продуцентите, односно таговите нивни, ама мислам дека еден или неколку, само неколку продуценти се на целиот проект. Само не можам да најдам кредит, не знам дали можам да ги видам тука кредит на сите одеднаш. Вајда не може. Па мислам дека тоа само вајда на Spotify. Quincy Dillon, тој мислам дека е стандардниот продуцент што соработува најчесто со нив. Fire дефинитивно, брат. На Two Wise Men онака идат back and forth, онака има, мислам дека 4 строфи идат back and forth, прво е Potter па Hanjo, па Potter па Hanjo, и као цело време се менјаат, и одма се гледа таа енергија, и знаеш шо е, па ми прави смисла, не знам дека биле на Тенерифе, али како и да се гледа дека се во истото студио, не е само колаборативен проект, у смисла као ај ке си залепиме се строфички, туку се гледа дека се хранат од еден од друг од твојата енергија, ме разбира се, гледа дека биле таму кога го пишувале се до тоа, и е добро, брат. Заради тоа мислам функционира, и тоа го имаме кажано поише пати, каже што се гледа кога е направено кој што треба, брат. Се гледа. Тама не секој што треба, гледам дека има некој интересен ролаут, има некој саду како документарец или некој фудбалски меч, Potter Paper vs M. Hanjo, 36 hours футбол меч, и гледам дека едниот ви најверојатно за West Ham, другиот е за Арсенал, и имат како тимовите туги се направени. Излезено е пред 16 сати на LinkUp TV, ќе го гледам ова после, најверојатно играле екипите меѓу себе фудбал и најверојатно се збори тука нешто поише за албумот. Така да гледај, ова е не е underground, ама не е ни онака мејнстрим. Полу-полу е, да. Сена нешто измеѓу е, се гледа тој по бројките, се гледа по се, ама ова мене ми е зоната кај што можам да влезам да слушам нешто малце што не е толку мејнстрим, исто како што ти можеш да влезеш ке Лири Джун, ке Алхимис, ке сите тие што дропат на таков начин поише проекти и слични ствари.
Мене ова ми е зоната. Емо Ханшо е една од моите омилени артисти последни 5 години, само тоа ќе кажам. Ќе го преслушам проектов, ќе ставам сигурно песни у Серато и ќе видиме на кај ќе иде после работа. Тоа е тоа. Би го препорачал, брат. Мене од овде, вага што имам ја зачувано, првите три, значи Two Wise Men, 36 Hours, Pharmaceutical Dreams, Everything's Personal, исто така ми се свија. И овде од веќе кон крајот мислам дека најдобар впечаток ми остави Frankie's Back, која што е предпоследната уствари песна. Тие ми се онака 4-5 уствари кои што ми се тейкове од целиот проект, што мислам дека ќе ми останат. Веќе ставив две у плейлисти. Која плейлист? Па имам една што ми е ваков стил, мислам таму е, не знам која е поред. Ама UK? По... Да. Добро е, брат. Добро е, good shit, брат. Мислам дека и ова ќе ме натера поише да, ако ништо друго, да го истражам и Potter Paper поише кој артист, дека го немам слушано доволно, али ова што го чув, мене ми се свиѓа, брат. Добро е, добри моменти се, брат. Добро рапување, UK рапување, UK хип-хоп е at best и тоа е тоа, брат. No gimmicks, брат. No gimmicks. Добро е. Слагам. Potter Paper, провери го неговиот последен албум, кој стварно е многу добар албум. Thanks for Hating. Одличен албум, брат, комплетен хип-хоп албум со се по нешто, синглови, хитови, deep траки, real rap shit, real family shit, онака, вреди да се преслуша. Тоа е тоа. Не знам друго што има искочено, искрено, знам дека Chief Keef го извади својот нов албум, Almighty Soul 2, пробав да го слушам, го изгасив на четвртата песна, не е тоа нешто кое што би сакал да го слушам, ама се гледа дека се потрудил, има скици, има интро, се звучи кода е потрошено време на тоа, не е класичен Chief Keef, онака да мислиш само се налепени песни едно за друго и състаене. Се гледа дека е албум тајпшип, ама го немам и слушано и заради тоа него ни ставив овде за да го збориме денес, пошто реално и немам нешто многу да кажам. И мислам дека од нова музика е тоа барем, знам дека Ghostface Killah има извадено нов албум каде што има Kanye, каде што луѓе велат дека Kanye има многу боље врс него ли тоа што има кај Forbats, кој што е онака old Kanye, класичен Kanye. Може да преслушам ова па да збориме следен пат. Мислам дека тоа би било најпометно да го направиме. Таман. Имаме време до следна недела да преслушаме уште нова музика која што би искочила сега во петок. Ќе даеме осврт на тоа. Малце се навратиме на у колосек да се вратиме у нормала, брат. И да се изчистиме, да се ги изчистиме душите од се што ни се дешава. Детокс малце. Детокс. Се враќам на афро, има некои добри и нови афро изданија. Ајде десенс морам да го снимам оваа недела, се вратам у тој муд дека доста ни тоа, брат. Се затруфме скрос ни сева мајката. Тоа е тоа. Животот продолжува, толку се инвестиравме. За они да се чујат и да си кажат доста е, да ги јебам и двајцата. Тоа е тоа. До следна недела. Да. Дечки, фала ви. Поздрав. Чао. Чао.